Поздрав на сите дечки, Лаки со вас. Добредојдовте конечно во првиот подкаст на мојот канал, долго очекуваниот подкаст со Винку. Yo, what's up, what's up? А иначе, пред почетокот на подкастот, сакам само да кажам, да ги поздравам спонзорите, односно Eternity Tattoo, Party Games МК и Mobile Zone Macedonia. Така да, доколку имате желба за тетовирање или слично, ќе ставам пост утре или задутре на Инстаграм, ќе објаснам се што како. Има попусти за тетоважи, бесплатни тетоважи, така да ќе можете вие да се пријавите и да освоите тетоважи. Исто така, доколку сакате или имате потреба од некакви, што знам, светли, како се викаат бе, ринг лајтови, така ли? Е. Јап. Че, како се вика, целосно као? Ринг лајт. Не, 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 мислам сите, а, галантерија. Галантерија, да, да, ако имате потреба од галантерија и такви ствари, пишете им на Mobile Zone Macedonia или Македонија, а исто така има една интересна игричка, ќе видите наредно видео, пошо не битно зашо, али ќе видите за што станува во наредно видео збор. Така да сега да се фокусираме на подкастот. Добре дојде, Емил, како си? Фала ти многу, одличен сум, брат, ти? Па, супер. Мило ми е. Малце ми е жешко. Жешко, па ја ти реков, климата и не. Мисли му ја сега, брат. Мисли му ја. Пардон, иначе имам тука неколку прашања, али прво, сакам да го доправиме муабетот, ќе го почнеме за камерата. Така. Финтата сега со Sony A500, пошто јас имах иста камера. Така. И нешто веќе почнаме да лафме, али не Да, не довршиме. Да, абе, види, за daily влог со она е предобро, пошто е мала, можеш да ја ставиш у џеб, брат, лесна е и, знаеш... Плюс имаш флип скрин, што е уште подобро. Да, флип скринот е врв и е тач за, нели, за Да, да. Па јас го изгасих тачот. Да, бе, да, знам, тоа си е твоја, мислам, она, али слаба страна е тоа што многу грее, значи 15-20 минути снима, а нема слот за микрофон. Не ми се свиѓаше и тоа. Да, исто, знаеш, он нема ресе шо ти може имаш простор да го тргнеш лимитот од 15-20 минути, ама глупто е што не можеш да го тргнеш тоа што загреаве и ти без разлика дали ќе го тргнеш лимитот или не, она секако ќе ти загреаве и ќе ти се изгасе. Да, и плюс глупто е што ако еднаш ти се изгасе на 20 минути, после следните на 5 ти се гасе. На 5, да, пошто е више hot as fuck. Да, и не можеш. Да, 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 да. Тоа е, не знам как се погодил едини модел од Sony, нели, што се камерите, што да. Тоа се погодило. Да, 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 абе, види да, и чина, да, и коче. Мислам да коче да загреава. Другите греат, како на пример 6300, 6500 греат. Ама тие греат после сат, два, брат. Јасно, јасно. Да, значи имаш до снимање. Сега, на пример, ваша камерата, нели, што то сниме тебе? Да. Таа е Sony A7. Да. Значи, таа е Sony A7. Арно, ама проблемот во таа камера е што не постои начин да ме ја прочита во компјутерот. И јас имам лимит 20 минути на неа. Не знам. Со секој можен начин пробах да го, нели, да го поврзум Да, камерата со не можеш преку HDMI нешто да ја споиш ово она? Тоа как ти кажам, немам HDMI, али пробах со USB-то, нели, што е од неа со палначот, ми вика check the connection device, така нешто. А иначе има една програмичка што од компјутерот се префрлива во камерата и као remove limit и можеш 13-14 сата да снимиш. Така пише, сега зависи колку меморија, колку батерија ми се тоа. Точно така. Него финтата ми е што, знаеш, не можеш, као немиш услов да, нели, да ти го покаже дисплејот на компјутерот и не можеш да го Знам, не можеш да го да го тргнеш тоа. Иначе сакам да те питам, сега ќе мора да терам по прашањата, пошто имам доста прашања што не ми се јасни за тебе и морах да си ги напишам за да ми одговориш. Од каде мотивацијата за YouTube и како дојде до името Винкот, пошто нели ти беше меѓу првите, можда и един од првите јутубери. Меѓу да. Првите сум, да, не сум прв, за жал. Тогаш беа, се сеќавам, Рикс, Macedon Gaming, у тоа време. Јас само, знаеш на кој се сеќавам? И те гледав тебе, која имаше haircut стайл, како рече, абе, Вангла, Печурка? брат. А, да, да, Печурка. Печурка, леле, те гледав од тогаш. Тоа време сакав да ме бандана, да носам нешто, да се направам со срепке, со не знам. Викам, ова е ѕвери. Али, да, името ми е смислено многу рандом, кога бев шесто, тогаш, не знам кога беше, 2012, 13. Јасно, јасно. Беше шема или тренд, кај што треба, тоест треба, можеш да си имаш твој таг и да чкрташ под ѕидови. А, као никнејм нешто. Никнејм нешто, јасно, да, да, да. И сега со еден од Као да се потпишеш. Да, бе, да, со спреј или со шо и да, бе, Манго Пи. Да, да. И со еден од клас мој ми го смисли името он, ама малце слично на ова. Беше со едно Н, едно О, две Т. I don't know why. И по година две решив да го сменам во ова што ми е сега. Јасно, јасно. Почнав да го користам у Кантер, у ова, у она и остана тоа. Јас прво мислев да не е нешто рандом од интернет и пробав демек да најдам, да видам шо е. Ми го смисли он. Да, бе, да ми излеват некои вируси за компјутер, за Windows, не знам шо е. Мислам, Јасно, јасно. Не бе, не, општо ти викам. Можно е, не знам, се заебавам, се Не, ти викам рандом, мислев, знаеш, има некоја, ама не знам, некои папки ми излеват за Windows. Не, скроз онака од Јасно, јасно, јасно. А мотивацијата ми е, брат, одамна сум следел, нели, странски, брат, Майнкрафт тогаш особено. Јас никој пат Майнкрафт не сум снимувал, брате. Ниту сум гледал, ниту сум снимал. Многу ретко, на пример, еднаш во годината, ако нешто имам стримано заради некој, Рандом, да, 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 да. Никој пат. Никој пат не сум ја сватил таа игра. Не, а брат. Многу има за крафтање, човече. Многу има. Добро, тогаш немаше многу кога почињав, ама сега, брат, сега има многу, многу. Ти гледам, сега има нови верзии, 18, да, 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 1, 18, 2, 3, не знам која е сега. Не, и разбирам јас, да, да, многу да, има. И има, брат, ја играм од 1.2.5, а сега е 1.18. Значи 1.2, 1.3, 1.4. Јасно, јасно, јасно. 16 верзии што се вика. Да, да. Јасно, и почнав, брат, пошто тогаш гледав еден по име Captain Sparklez и сѐ уште си го гледам, само пошто, нели, време немам, ретко, али го гледам и викам, чим снима он, чим може и он, можам и ја. И сега Да, бе, да. Немав цел да станам јутубер, туку снимав од што ми е фан. Онака. Да го снимам, А, сега. Јасно, јасно, јасно. И си викам, ај ќе снимам еден клип, два клипа, нешто, ово, она, да ги ставам и окей, топ. Ама кога ги ставав, имавме група на Facebook, каде што си шируваш клипови твои, нели, еве, као стави видео и ставите лајк, ово, она, и по двајца пишува, еј, ај стави пак видео, ај стави пак, брат, и ја ќе ставам пак, ќе ставам пак, и повише вјус, има, и 50 сабс, 100 сабс, 105 сабс, 150 сабс, викам, окей, окей, и снимавме, и снимавме, и снимавме, и Јасно, јасно. Еве сум. Тоа е тоа, Да, него сакав баш тоа сакав да те питам дали тогаш кога почнате да снимате, баш тогаш време беше као беше Майнкрафт ера, заради тоа што сите така бете договорени, или баш заради тоа што немше други игри за стримање? Мислам, не, јас сум сигурен дека имше, него баш зашо тогаш сите Майнкрафт стримаа? Што беше поентата што баш тогаш сите Майнкрафт стримаа? На пример, оти не се погодеше некој да каже, чекај, јас ќе стримам пример GTA San Andreas или нешто друго, или ќе снимам. Да, да. Зашо баш Майнкрафт ме интересира, пошто јас тогаш ти викам не ни снимав. Да, така, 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 бе, види. Кај сак сајш климто, бате, многу е ладно. А, таме. Многу ладно ми е ба коските, мајката ми ја изаба. Е, супер. Да, оф, да. Топ. Многу ладно, мама е. Абе, брат, Сан Андреас искочи 2004-та, брат. И Не, сега не лафам, него општо те ја спомнав кој ти игра. Општо, не мора да земиш Абе, види, у тоа време Майнкрафт беше као most played game, значи во цел свет, брат, и ти викам, секој снимаше модови, глупости, ово, она, брат, и сега кога е тренд, Да, бе, на можеш да го толку ќе снимам ја, не знам, Самп ќе снимам, брат, ова. И реално. А тоа исто кој ти TikTok, сега што е тренд, тоа и снимат буквално. Да, или како Fortnite. Е, да. Сваќаш, сега ти е тоа шема, тоа се стрима, тоа, Не, мислам, сега и опадна малце Fortnite модата, али Сега да. Не знам веќе шо е мода за гейминг. Гледам Apex играат. Шо знам, нема некоја константно шо. Не знам, геймингот малце ми клапна, као не беше кој шо Знаеш как беше? Имаше, последен пат кога се сеќавам беше Fortnite. После тоа знам утка падна веќе Fortnite, нели, веќе втор чаптер дојде, трета, четврта сезона, веќе не стана интересно. Да. Почнаа вие балканските што се Муџа, Нуни, не Муџа, него Нуни, Ваними, Да, така, така, така. Как се викаше тоа високиот што имаше BMW, 500 илјади суба има. Босанец. Не ги следам нив многу, едно долго грло. Муџа само го Нема врска, как се викаше, не е битно, него да, него финта ми беше, ти почнаа Fall Guys да играат. Fall Guys беше, нели, во тоа? Е многу фан, многу фан игра. И толку два-три месеца и падна, после Among Us испадна. Е, и после, да, после таа испукаа фул и ка падна и таа и Ваними почнаа да си сниме Tomb Raider нешто, Нуни пак си продолжил. Да, оние као Нугато, мислех на Нугато. А, Нугато, аха. Него мислех, да. И он пак си почнаа да си возе камиони. Абе, види, Майнкрафт ми е единствената која што знам дека ќе ја играм нон-стоп, значи, единствената кај што ќе се враќам цело време, брат. Еве, као сега ќе се ставам на неа месец два. Ќе ми здосади, па по месец два пак, пошто секогаш знае да има нешто ново, или со друштво, или модови ќе ставиш, а другиве ти се, брат, како one time, или еве, у случајов ќе земам CSGO. CSGO, брат, ти е исто нон-стоп. Влагаш, рокаш, тоа е тоа. Али глупто што направија да се купува Праймот. Пошто убаво беше без Прайм, да, сега не знам што им текна, мораш демек као да го купиш и сите што има, мислам дека им го скина и демек ако сакат па да имат да го купат. Имам јас, имам јас. Имаш? Да. Е, па мене ми го скина и требаше да купувам на ново. Озбилно? Да. А плюс и пред тоа ако бех, оти пред тоа на друг акаунт бех баниран, ама нема врска, мислам, тоа е друг акаунт, тоа е друг. Читер, еј, читер. Па не беше баш заради мене, ама ајде, ќе премолчиме. Абе, брат, знам дека CS е фри сега, така. Ама Е, па затоа и Праймот е за пари. Е, па да, ама си ограничен многу. Праймот не знам колку беше, 12 евра. Толку е, толку е, така, 12, да. 79 или 75, така. Кантер ја купив за 5 евра на Steam во 2014. И од тогаш ми стои, брат. И све ја ми Праймово, она. Значи лојал. Лојал, да. Лојал играч, не користи читове. Да, браво. И имам скоро 1000 сата, мислам, нешто така. А, значи не пукиш многу, а? Порано да, стигнав до DMG или до Supreme. А, и многу си бил јак, бе. И бев многу она, као се вика, као доаѓаш од школа и цел ден го правиш тоа. Та сваќам, него не знам, да, да, као, немам по наше кажано, не, в секундата забравиш, по наше кажано као болен по играта, буквално. Е, така, така, така. Да, и брат, тогаш се смени, почна многу читери, руси, тоа там баш пред да стават Прайм, ово, она, бла, Знаеш што замараше најмногу? Спинботот. Ке се завртел в круг, бате, не го тепиш и умре ако се. А, леле, брат, спин, не, да, тоа мамето ни го јапче тоа. Да, и плюс тоа што има вакот, тогаш им беше многу шит, брат. Влагам ја. Кладам да тоа. Абе, овој спинбот, овој еим, овој wallhack, брат. Не, бе, не, брат, си цепа, ти со јаши, тоа е тоа. Но, нели, CSGO, Minecraft, не, не, сум сакал, сум имал прилика, ама секогаш ќе се случи нешто или нема да се случи, тоа што е планот и така да, ништо. Само малку ќе сменам темата, пошто ме интересира некоја работичка, да кажеме, поувнатре во YouTube, нели, да навлезам. Да. Прво ќе почнеме од најстарото време на YouTube, нели, уште кога беа, мислам, уште са, али знаеш, не се толку редовни како што беа, ето са Боби, да, се врна да сниме, али знаеш, некое време го немаше, ама порано кога беа ти, Боби, знаеш, GP, да, бе, да, Даме, CC Games, да, леле, Даме, не знам тамо кој беа. Поздрав. Ка правахте CD-вита челендж, не знам што. Буковец и Бибер. Да. Банана Sprite, Лети Сол, мислам, Ice Bucket и така наки. Не, оти ден денес не и правеа некој, да. Бисквити нешто им челендж. Да. Финтата ми беше, зашо почнаа да се откажуваат као тие јутубери, ако може да викам. Пошто тогаш беа, како што кажах, и И Кале Виен, со тебе ше снимше. I miss you. Поздрав. David, о, да, David Black. Да, Бамбо, да, а да. Бамбо уште снима. После кој имаше друг? Блостур, така нешто. Блостур, да, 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 да. Веќе ги имам забрава, нешто. Да, да, има многу, реално сум ги заборел ја, пошто не следиш, ги нема, губиш контакт. Абе, види, за нив да зборам не можам. Да, да, има многу. Не можам да зборам за нив, ама еве да речеме дел што се откажаа тие, мислеа дека ќе прават од ова пари, ќе станат рич, ово, она, и кога видоа дека нема многу, многу. Може тоа одман ваден за утре. Да, и вика, окей, заеби, ја више не снимам, бла, бла, бла. А лично ја, не дека се откажав. Тоа сакав да питам, гледам една година немаш видео, да, последното беше тоа со нудлите. Нема, да, да, знам. Ама прекинав или еве правам пауза, пошто, брат, снимавме за смеа, за дружба, за љубов, Не е веќе тоа тоа. За овоа го Јасно, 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 јасно. И влегоа во игра пари, влегоа спонзори и лицата си ги покажаа. Што се вика, си слимнаа маските, да, па да, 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 и тие по својот пат и као скроја план да не плюкаат нас, демек ние криви, за да не бутнат нас, тие, па нас. Не, мислам на кој мислиш нас? Ќе речам, еве јас, у случајов ја во драма влезено немам никогаш. Јасно. Никогаш, никогаш, пошто не ќам, брат. Значи, дојден сум овдека за смеа, за Јасно, јасно. забава. И сега некој ти крои план, ти смислува план за да те плюкне, а си безгрешен. И тоа ти е како многу кукавички. Јасно, јасно. А не ли ти е, на пример, некој пат да кам жал или криво што си оставил 20.000 публика позади тебе? Он, без разлика ако имаш ти 20.000 субскрајбери, пример, те гледаат 1000, 2, 3, 5. Да, да. Не ли ти е пример жал што си ги оставил тие луѓе позади тебе, а они се мачиле, пример, да ти гледаат, да ти субнат и така наки? Жал ми е, пошто не ме гледаат, знаеш, сега ти стане сабскрајб, ово, она, за да ме гледаат. Добро, од една страна да, од една страна да. Ама и не ми е жал, пошто 6 години по ред гледав за нив, сега све да им дадам, да им пружам. Митапи, брат, кога сме правеле, сме плаќале ние, не тие. Зашо? За да не гледате вие, брат. Никој пат карти, глупости не Да, бе, да, да, ништо, брат. Единствено, шоуто што само плаќа влезница, пошто тоа, брат, беше скупо многу. Тоа сакав да кажам, озвучење, брат, салата, ово, она, јас колку што знам, општо и во светот, не само во Македонија, никој за митап нема платено фан, така да мораш ти да си организираш, пошто ама добро, сега вие, ако гледаме вонкашни страни од Македонија, као надворешни, не е там исто кој ти тука, заради тоа што, на пример, ако ние тука со 1000 субскрајбери добијавме монетизација и почнуваме да вагме некои си минимални 30 центи, во Америка, јас сакам ти, ако со 1000 субскрајбери земат пари, они почнуваат со евро и 2 да снимат. Поише. И поише. Поише, брат. Не, тоа сакав ти кажам. Напреги 100. То, не, небитно, него сакав ти кажам, пример, ја ти сега со 20.000 субскрајбери, искрени да бидме, колку вагиш од YouTube, нека се 50 евра, нека се 100 евра, без разлика. Да, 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 така. Во Америка сакам со 20.000 субскрајбери по 500, 600 евра прават. 100% сум сигурен. И поише, и поише. 5-6 илјади прават. Не знам, ама заради тоа може да и не ни се исплаќа и митапи. Порано, брат, и викам, вау, човече, ја овоа што го имам правено, да го правев кај нив, сега, брат, ќе имав и куќа, и Фала Богу, фала Богу. Е, па затоа поарно е као да се иселиме и тамо да си почнеме можда. Или не, не мора и да се иселиш, ма разбираш, може да си почнеш на англиски. Да, бе, да, да, него, точно. Знаеш што ќе биде глупо, што малце ние сме као поуназадан народ и нема да те сватат као демек, еј, донек ни беше македонски, сега на англиски сниме и потешко ќе се пробиеш така. Ќе те, мислам, не, ќе те вреѓаат, плюс ќе те пцујат и као ти сега се продаде да снимаш на странски, нова, нова. А после кога ќе се пробиеш, ќе ти се лижат сите. Тоа 100% сум сигурен. Нормално, бе, брат, па 100% сум сигурен. Шо ти е? Јасно. Нормално. Него, сакав да те питам, со Боби, как се запознајате, кога се заимате, как дојде до контакт со Боби и как се почна со тебе и Боби? Со Боби? Од нула. Прво му бев фан јас. Кога беше на македонски идол он. А да бе, он беше со един така малце попалничко, не знам како се вика, no hate, ама он беше малце покрупен во таа смисла. Не кажај, не, не кажај дебел. Шо кажа? Не, ми беше, финтата ти беше малце покрупен од Боби, во таа смисла. Да. Тогаш знам дека правеа битбокс и тоа у тоа 2012, 11, брат. Он беше со една кошуличка црна, да, црна и капчето, да. Коцкички, да. И брат, битбокс, извини ми ѕвонат, сори, снимаме. Тогаш битбоксот беше како, вау, што е ова, прави звуци со уста. Па можда Боби заради тоа и со малце од малце се дигна. Да бе, да, ама брат, реално лесно не е. Мислам, не, искрено не, да го правиш тоа, брат. Со јазикот, со непцата, имаш со жлебините, имаш различни илјада звуци. Точно, да. И брат, го аднав на Facebook и окей, толку крај, френд сме само. И сега, после тоа знам дека почина мајка му, извади песна. Да, во имаше една песна, да. Само како се викаше, не знам, порака за порака, не, да, до тебе. Тебе, да. Не. Таа беше за Не, таа е нова. Не знам, али во главно знам, да, во главно има. И ми дојде многу, брат, жал, као му ја почувствував болката, брат, викам, вау, скраја да е, скраја да е, брат. И после тоа почнав да снимам ја и му пишав, еј, брат, као, уствари не, ми пиша он на првите Майнкрафт клипови коментар као, кога ти почнувавше во таа смисла? Да. А он колку субскрајбери имаше тогаш кога почнувавше ти? Немаше он, мислам. А он не ни снимаше на YouTube? Не. А, јасно. А, значи ти си пред Боби? Пред, аха, да, јасно, пред. Јасно. Е, па гле сега, ми стави он коментар, у смисол на као смени го тоа во следната, во Оно што тогаш беше Боби Битбокс? Да. Он, значи, он е брат од која е жив, не се. Јасно. Да, и смени го тоа во следен клип. Небитно, си тере телефон, после пушти. Не, пушти само и нема мака. Така, пак? Да, нема мака. Да. Кат. Да. Таман, нема мака, пак си сниме 20 минути, само пушти го и тоа. Не грее, така? Не. Не грее, ова. Нема мака. Нема смрт. Само ако снеме батерија, смени и тоа е тоа. И? Да. И сега гледам, oh my God, Боби ми пиша коментар, да, пошто сум гледах некни на сум му фан, нели, да. Сегаш, да. На един тогаш беше. Да, ајде, нели, ајде, да. И брат, окей, топ, и сега по некој ден му пишав ја на Facebook, еј, брат, здраво, смеам ли да користам музика твоја у клипови мои? И он ми рече, као, да, бе, брат, слободно, знаеш, што сакаш, стај. Добро, и почнав некој чат, онака, брат. И викам... Че, колку години имаше ти тогаш? Ти беше шесто одделение, така? Не. 2012. Не, тогаш, па ти не, така кажа? 2014 почнав ја со YouTube-от. Аха, јасно. А никот ми е 2011, 12. Јасно, јасно. Е, па затоа се смешав, значи ти си имал негде 14, 15 години кога си почнал со Боби. 14, да, имав. А он колку имаше тогаш, тоа време? 25, мислам. А значи он веќе има над 30? Да, Боби. Сега има скоро 3, не, 32 има. Јасно, јасно. И не знаех за варо. Чичо, е, Чичо, Јас мислев има сега 27-8. Пошто така изгледа, да. Па да, помладо изгледа. Е, дедо бе, дедо бе. Да, тогаш беше он 24, еве, рече ги. И почнав е некој муавет, ден по ден, и ја, брат, му рекав кој, ја бе, ајде да снимаме ти и ја. Пошто Майнкрафт играше и он. Викам, зашто да не почнеш? Да, бе, да, заедно нешто. Не, бе, не знам, се мислам, се ова, се она. Добро, и сега играв на еден сервер. Снимав ја, ама игравме он и ја, заедно, тим, Јасно, јасно. клан. Да, бе, тогаш беше финтата с кланове, да, да. И почнавме да збориме у тоа време на Skype, пошто тогаш Skype беше Да, бе. шема, немаше Discord, Да, бе, јас немаше памтам на Skype ништо. лафах. Едно Skype, време. брат, Skype, да, и Skype, ја, брат, и фан сум на Боби. И Снимаме заедно. Да, муабет, ова, она, и вика, ајде ќе ќе снимаме ти и ја. И почнавме да снимаме, се викаше Хајден, една Апликација? Игрица. А, игрица. Игрица, да. И од тогаш до сега сме freaking friends, брат. Јасно, јасно. Така да, нема. А, сакав да те питам, гледај сега, нели, тогаш порано немаше толку јутубери. Да. И как, на пример, ги усеќаше, пример, ти као 500 субскрајбери, 1000 субскрајбери, знаеш, нели, теб ти беше као да почнеш од као заебанци и после еден пат гледаш 1000 луѓе те пратат од нигде, нигде. Как ти беше, као сеедно или као, oh my God? Абе, разбираш? Види го, почнав од фан и сѐ уште ми е фан, забавно ми е, хоби ми е плюс. И кога добив 100 сабс, се сеќавам, бев, брат, кога да добиеш сега ти 15K, 20K, брат. И на каналот мој, чекај, еве ќе отворам сега. Мислам дека 22 и 300 имаш. Не сум сигурен, Да, ама мислам дека имаш. Во About ми стои на колку време имам добиено, еве, глеј. Јасно. На 500 сабс на тој ден 2015, сум правел QA, сум правел. Јасно, јасно. Е, па јас тоа бех си запишувал во една тетратка, не знам зашто не си запишав во About сега таа тетратка, да изгубих и појма немам да ти кажам право. И ќе ми стои, брат, ова. Да, бе, да, па зашто да не, се е спомен, да, бе, да. Да, спомен, да. Јас, пример, сега, јас знам кога, пошто јас за секој 500, 1000 правех као спешал, нели, се правеше тогаш, да. И сега треба да и вртам видеата, иначе јас ти викам ми беа запишани, ама. И ја правев за секој 100. Спешал правев за секој 100, брат. Па еве, за 500 правев лајв, 600 правев QA, за 700 QA пак, да, вау. Тогаш, знаеш што беше, бате, да кажам, посмешно. Тогаш правевме Q&A на Facebook да ти имам. Знаеш, кога ќе објавиш пост, ставаш статија да. И ти дали на ѕидот, да, дали на ѕидот или во Сега правиш на Инстаграм, бе, брат, на стори. Буквално имаше една група, YouTube Македонија или така нешто беше на Facebook. Да, и као клавиш, као, еј, ќе правам, дечки, Q&A за YouTube, не знам што, и као сите, бате, ти јадат говна прашања, некој од заебанција, некој од фан, знаеш, и као тогаш беше друго време, не беше кој ти сега, ама разбираш. Плюс тогаш кој со шо најдел сниме, сите им беше интересно да снимат, сега гледам, а јас ако немам таква опрема, не почнувам да снимам, ама кога ќе почнам јас, вие као очекувања ги имам. Точно, бате, си седнувиш, си снимиш и мир на главата, боле курот, што дали, сега со Nokia, со Alcatel, фала Богу. Си снимиш видеа, а не сега, еј, ама во видео дали ќе ми донесе прегледи, ама дали тоа, бе, бате, седнувам, јадам, шо знам, чипс ќе јадам, ќе снимам, ма разбираш, буквално тоа ми е мене, пошто снимаш, пошто забавно ти е, па, фала Богу, фала Богу. Дали ќе се гледа, дали не, небитно, ти, брат, јасно, си среќен, си ставил видео, да, топ. Да. А сега, брат, влијае све. Леле, шо ако немам видео, леле, шо ако немам лајкови, леле, шо ако не правам пари од ова, види. Пари треба за да се прават, реално, значи без нив не може. Фала Богу. Пара треба, брат, и тоа е тоа. Работиш ли ти негде освен, мислам, сега веќе пауза имаш на да, од дома, онлайн, само не смеам да зборувам многу, многу и така, да. Не, по-добро, да. Не, мислам, не навлегам, него чисто да питах, да, да, да. А сега да питам, пошто, нели, викаш као фан ти беше, нели, YouTube, for fun, нели? Да. Дали некој пат си имал као шанса или можност да се скариш со некој јутубер или веќе си се скарал и сега ден денес са неми со него? Ја да се скарам, да сум се скарал со некој никогаш, брат, пошто ја реално, иако човек ми греши, ја гледам да го избегнам тоа и да се као да се тргнеш на страна, дружам пак со него. Не, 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 као, окей, си ми згрешил ти, ти простувам, ај пак за да сме блиски за он, као, таков сум, ама сега, брат, мислам, сега сум постар, да, бе, сега други сваќања таков сум се уште, да, ама ако ми згрешиш многу, брат, толку крај. Да, бе, јасно, јасно. Ја да се скарам со некој не, а тие за да се скараат со мене да, ради не знам што, И тоа е, брат. Јас, него сакав да се надоврзам за ова сега што кажа парите од YouTube. Знаеш што е финтот, сега колку и да имаш пари, колку и да немаш, знаеш ти, нели, као на 70 евра ти пуштат као код, нешто, верификација. За колку време го добија ти кодот од YouTube? Недела. Недела и пол. Исто, исто. Жика го добија за месец време. Јас кодот го чеках од декември 2019, мислам, или 2018, до следната година, до септември. Година и... Не, не, немаше година. 7, 8 мехца го чеках. Што? 9 мехца, да, бе, да. И тоа пише на YouTube ништо, пише на YouTube ништо. Јас го добијах кодот, фала Богу. Го пишах, нели, у AdSense, се тоа, ми пуштија првите се, јас додека и, нели, као ми стигна кодот, сега што ќе кријам, кога таа е заработката, требаше 70, правах лајва нешто во тоа, стигнах до 202, 13 евра, ме разбираш. Така бе, така. Одам в банката, знаеш, да си подигнам парте, требало такви документи да се потпишуват, не знам какви документи требало да се потпишуват, па картичка да сум искарал, не знам што. What the fuck? Ај, подигнувах, знаеш, картичка, потполнувах документи. Вика, за една недела, ела, вика, ќе си земеш парта. Океј, јас среќен, да, бе, да. Абе, викам, ај, знаеш, многу, ама среќен пак ќе земам, знаеш. Одам за една недела и ми вика, ама, знаеш, се направи грешка, вика, документите не се пуштени за Скопје, вика, ќе мора на ново да потполниш. Нешто као ги изгубиле од НЛБ. Ајде, па на ново потполнувах, па на ново потпишувах, уште една недела изгубих. Таман се потполни, ги пуштија за Скопје и варна, ми викат, ела утре да си земеш парта, одам утре, ми вика, имаме грешка, мора за Ирска, вика, во канцелариите на YouTube да се пуштат документите. Ајде, па там ги чеках да се пуштат, па да и враќат назад и дури после два мехца си земах парта. И сега си земам нормално, мислам, сега си земам многу, земам, ова да, се криви него НЛБ. Сам да ти кажам, фала Богу. Значи јас за да земам едни скапани 70 евра, 4000 денара, чеках се уби. Преку година. Се уби, брат. Со утепах, да не чеках да го, да не го чинувах. А иначе пробах некој странски канал там да отворам со клипс, со ова, со тоа. Тоа беше сега пред 3-4 мехца, знаеш, во IShowSpeed што е. А, да, да. И као викам, зашо да не, знаеш, чисто еден клип, да, бе, да. И рандом клавам клип, знаеш, колку од фанот и немах што да правам, многу гледах и ми пукнува 2 милиона. И да? Да, бе, да, и гледам заработка 400 евро, викам топ. Топ, топ, топ. Си и пушкам на истиот AdSense, знаеш, да не чекам код се тоа. Така. Оно ти амерички прегледи ми зема камата од 400 евра, 300 ми пуштија, да, бе, да. Данок. Данок. Стигнах 11.000 субскрајбери од едно видео, така нешто, утре дента ми стиге мејл, your channel is demonetized and не знам што, unavailable for monetization because... Зашо? Пошто зимаш видео? Да, пошто зимаш видео од друг јутубер и не можеш да правиш пар на негова база. Fucking Speed. Ево, тоа е буквално, да, да, да. Као, не, он пак пробуваш да правиш, нели, пари се врат, али пак Точно, да, ама на некој начин е нелегално. Да, да, не, тоа да. Ама, види, ипак си во плюс. 300 чек. Фала Богу. Него, саках да те питам, нели, сега со митапи и со тоа, как почна, на пример, как беше првиот митап, најпрвиот, на пример? Као, как идејата за тоа, как дојдете дека ќе го правите, как ќе го правите, па дали ви беше страх оти ќе има, оти ќе нема некој? Да, да, как бете доволно сигурни оти ќе имате луѓе? Не бевме. Значи, рандом. Да, случајно, онака, И дека правите прв митап, општо? City Mall. Јасно. City Mall и сега ти, ако нешто правиш во било кој мол, треба да се јавиш, да се спреми, да знам да, но ние ништо, брат. Рандомли влагаме у City Mall на спрат, кај што има фуд, храна, има едно балконче плюс. И ние таму се сместивме, си седнавме, онака чил, брат, као ти и јас сега, кафенце, наеднаш еден хор од деца, брат, 100, 150, сите влегува, обезбедување џабе, ајде излагајте, џабе, брат, сегаш, двајца со 100, брат. Јасно, јасно. Никогаш. И беше, брат, не знам, чувството за да ти, средношколец, од нигде, никаде, да те сакаат, да се сликаат со тебе. А што најако, у средното школа или во основното ти јадат гомна, да. А у ствари ти имаш као 200 души што ти идат во кога ти ќе сакаш, ме сакаат, да. Сега, што чекаат да станат, да, чекаат да ме гледаат, бе, брат. Да, во која секунда ќе посакаш, они може да ти дојдат, ме разбираш, пред тебе буквално. Абе, види, мислам, не е да и користиме на некој начин, да кажам, не, не, на таа страна. Не, не, не. Него во смисла, ако ти ми јадеш гомна, јас имам 200 души од зај мен што ме сакат, ти не ми значи, кој те е, ме разбираш, да, кој те е, буквално. Ама не, тие, брат, ти зборат пошто ти нешто со твојот живот правиш, као нешто Фала Богу. успеваш, а овие што прават, ќе пушат цигари, ќе идат, ќе пијат и тоа е тоа. Секој ден, сега мислам, бро, come on. Пушиш ти, пиеш нешто или? Воопшто Не пушам? Чекај, што? Па, алкохол, без разлика, кафе, тие. Цигари или нешто Не бе, друго? Се едно. Се што се пуши. Не пушам, за жал, ништо. По ствари не е жал, топ. Добро, не да. пушам. Ништо, брат, да, немам пробано трава, ово, она, немам, брат, ништо, ништо, Авал ништо, ти, вера, да. јас И исто. тоа ми е како флекс, као, еј, Исто и пробано на мен. немам, знаеш. А алкохол последен пат сум бил пијан, пијан, на матурата моја. Не ми се свиѓа, не ќам. Е, сега, ако сме со друштво, брат, со ова, со она, ќе земеш пиво, две, три, Јасно, виски, јасно. ова, она, да. Јас Ама да никој пијам, пат, да пијам, не. Јас никој пат во живот, ни цигара, ни алкохол, ни айкос, Не пушиш, бе? Ништо, ништо, ни алкохол, ни Браво, кафе не пијам, браво, ништо, буквално. браво, Само браво, вода, сок и браво. млеко. Од тоа што е за Браво, пијане, друго тоа е ништо не тоа, пијам. Тоа е тоа, браво. А Види го иначе, фит. да, па, се одржавам формата, која Јас форма, немам. бе, не, шала на страна. Таков сум, знаеш, по гени, небитно. Да, бе, да. А, сега ти кажам, знаеш, што беше тогаш као мода, да кажем, на некој начин. Омегле дружење. Тоа беше најако Да. нешто. Знаеш колку пата сум те баркал да седнам да кажам „Винко!“ Да, да. Или „Боби“, тие сите слики ми се на Фейсбук објавени, Сериозно? човече, да. Леле, брат. И, е, тогаш имах таа гъва фризура. Да. Да, тогаш имах таа фризура. Кога беше Омегле дружење. Брат, јас се сеќавам на твојот фриз, Буби и ја, те гледаме на Фейсбук, се смеевме, брат. Се згаживме од смеење. Боби за овоа знае. Вика, леле, глеј го овој, го шиша мајка му. Сигурно, сине, ајде, мамо, ела. Бзз, бзз. Звери, звери. Саках, да, саках. Не, тогаш јас цело време така се стрижах, пошто не знам што ми беше финта. Лустер, лустер. Буквално. Е, така, Не, таков. Не, ко ти лустер, лустер ние Печурка викаме уствари беше, да. Да, пошто лустер Да. го викаме нула, знаеш, као ако ти лъска главата. А, така, така. А, така. тоа ти е као печурка, гъва Да, што да, викаме да, ние. да, да. Него не знам што ми беше финта, имах некоја си финта што као ќе оиш и само така ќе те истрижам, разбираш, и толку, крај, да. И не знам што, не знам што ми беше Изи, финта. изи, Да, бе, онака, да, цап, цап. буквално, да. Као Е. оди да ти, знаеш, да те поминеш од редот, што Да, се да, вики, да, ој си да, дома. да. Ишишан сум, ај. Да, бе, фала Богу. Да, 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 да. Него, саках да те питам, во мора да прочитам, пошто подолго прашање ми е, како започна се со македонската YouTube сцена? Как почнате да се оформавте, как почнате да се сознававте един со друг, как почнате да полека, полека да, што вика, да тргне работата, нели? Как почна се, Е, па, брат, освен Майнкрафтот, после тоа? Да, бе, не, да, е, веќе па, кога брат, се оформирате све, кој ти малечка група. Кој што се здруживме Боби и ја, така и со GP, и со Стеф, и со овој, и со оној, као чат, само е здраво, гледам дека као нешто, нели, пробуваш да снимаш, ај заедно да снимаме, ај ќе снимаме, ај ќе Тоа сега го нема денешно ќе време, имаме бате, Не, не, таков, не, как се вика, никако, никако и да сакаш да помогнеш. Да, Нема и ради, соединение. И ради тоа ми се Отснима. одмили, брат, сега, пошто снимав од помош, од пријателство, од Бате, јас забава. ќе бидам среќен ако некој на мен сега ми каже: „Еј, здраво, као ајде да снимаме заедно“ или слично, ме разбираш. Јас сега не знам колку знаеш за мене, Така. ама јас сум, на пример, најхейтанто дете, да го кажам, во Македонија. Знам дека пред година две имаше нешто драми со Освен тебе, тоа, нешто и на глупости. TikTok сум бил најхейтан, и на YouTube сум бил најхейтан, буквално сум на, ако може да се каже, врв на најхейтани, као, да не се кажам за инфлуенсер. Педер. Да, буквално најхейтан сум да бил. Значи, немах јас, од кога качих 3000, 4000 субскрајбери, Да. до сега, немам, на пример, Аматер. Буквално, значи, се трудам, бате, нема заработка, јас сега ќе се откажам. И саках да кажам, нема јутубер, инстаграмџија, тиктокер, што не сум му направил рант, не сум му издел гомна, не сум направил драма со него. Да, да. Буквално, најголемата драма што ми била до сега, Така. таа беше со Ставре. Тоа од Е, нигде, да, нигде да, да ти имам. Да, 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 Значи, да. типот од нигде, нигде беше направил реакција на мојата песна и јас као, ајде да се закачам, не знам зашо. Имаше И му песна. изедам ти, гомна. затоа, Да. И јас му изедам гомнов реакција, точно, као реакција на точно, неговата реакција. И тук почна се. Да. И сега, поздрав до Cute Pandas, сега се имам со Дарко. Мечките? Да. Се имам со нив. Мислам, со Мартин се немам чуено. Со Дарко се имам. Со Мартин се сретнав завчера, рандом. Па да, кој ти јас ти што се сретнав во Фис Гейт. Фул рано. Да, да, да. И сакав ти кажам, у тука кога се вмешах со Ставре во драма, тука влезеа Cute Pandas од негова страна. Се имах со Благадоша, он ме направи првата Лаки Царе песната што беше као Саша има 40 леви и така наки. Да. Он влезе од негова страна. А он цело време викаше као ако нешто во тоа драми јас сум со тебе. Он се предаде, буквално предавник, бате. Значи не ми е срам да лафам заради тоа што ми забудеа сите ножовто в грбот и таа наистина не можам да крием. Точно така бе, така. Од негова страна влезе некоја си плавооката тиктокерка, некоја 56.000 суба, не знам колку има. Симона. Па, Симона, ја знам, да, да, да. Од негова страна влезе некој инстаграмџе умрениот. Умрија. Тие се in real life friends. Тој Па знам. И овој, да. Тие сите што Friends, беа као пријатели групичка од 7, 8, 10 души, сите заедно, Ти се Инстаграм, ставија. TikTok, YouTube, против мене сам. Бате, замисли, сам држиш драма со 10 души. Giveaway правија пандите. Маце е геј тоа. Не, не да е геј, знаеш што беше најглупо? Пандите правија giveaway, единиот од чекорите беше да ми го репортат каналот, да ми го избришат, замисли. И сега јас треба да пишем на YouTube апели да не ми го бришат каналот пошто нема причина. Они праваа демек giveaway на кола, Да, единиот да, од чекорите да. да ми го бришат каналот, као, Да, what the да, fuck? да, да. У таму плавоката од TikTok, јас имах 22.000 TikTok. Она нешто видео направила као фанови, бла, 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 ово, оно, ми го избришаа TikTokот. Да, да. Ставро тука реакции, ваѓа views, драми, не знам што, Ставре се дигна. Зашо се Не знам, хейтате, брат. брат? И Љубов, И малце. финтата беше оти јас кој имах 3000 субскрајбери, Ставре имаше 1000, кога заврши драмата, Да. Ставре имаше 6, јас имах 4. Буквално се издига на максимум што можеше Ставре тоа време, а јас дигнах А, 1000 драма суба, е. ме разбираш. Да. И после он се издигна до 16.000, се откажа и нема врска, после ќе лафме за тоа, него финтата ми Не беше снима оти се он? Не, не, сега ќе ти кажам, и каналот му хакера, некој американец му влезел, не знам што. Ако му е. Него, па да, па што ма боле Па чим, курот. Јас па да, и да. саках и да му помогнам, викам, кој помагај не ме, беги таму сите врз тебе, Да, газа да, да да. таму па и Да, ќе да, помогнеш. да, И финтата ми беше што Батали. едва и пробах да издржам, а врз мене 10 души газат и едини лик што беше као тука до мене, беше Вик Какароцки од Охрид. Он ми кажа, ако бате, нека ти е вике воа, знам вике оти можеш, легенда. воа ти е вике лекција за утре, наден вике кога ќе имаш поголеми проблеми вике со општо со се, да знаеш вике как да издржиш, а знам вике и ти верувам оти си сам вике оти сите врз тебе газат, ти верувам вике оти сам ќе поминеш низ цело воа. И стварно и Вик така е испадна. Легенда. И сакаш ми веруј, Вик е сакаш не, легенда. од тие сите 10 души или колку и да беа, стварно не ме Еден интересира само колку ти беа. помогна. Не, не што ми помогна. Финтата ме оти од тие 10 души што беа против А, да, мене, да, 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 да. един нема на сцента. Да. Кој сакаш Да. пребрки го, нема, не постои некој што сниме Точно. ден денес или постои. Ова не снима пошо роди Роди бебе, дете. Овие мечкиве не знам зашо не снима. Ставре се откажа, Ставре не знам. па после тоа каналот му хакера, Да. Да, уствари, Благадошо се откажа, не знам поради која причина, умрениот од 30.000 followers нема мрднано 3 години. Тоа другиот не знам што става се ни издеши. он више, да, да, да. Буквално сите се Не се изоткажани снима, да. и финтата е што. А јас освен тоа правих после и други драми, имах и со Глуше, и со Никикс, и со Со сите, Глуше со сите. Драмата ми беше врвна, Бате, брат. сите се откажаа. Дури веќе ме е страх драма да направам, ќе ги се откажуваат луѓето да там. Страх ме, најискрено ти кажувам. Да, да. Не дај Боже, ќе се десе нешто, па скажеш, јас заради воа немам сцена. Не, шала на страна, сите драми, заради Види, единствено заради клауд. Убаво во драмата е тоа што едниот што ќе е во право ќе се издигне. Друго, ништо, брат. Лошо. Значи, драма е хејт, брат, хејт. Зашто? Не знам, не знам што кажам. А, забравих да кажам, и Инстаграм имах со 4700-800 followers и тоа ми го избриша, а сега имам нов 1100 Зашто? followers. Па ти викам, тогаш ма напнаа сите и сите репорти на мене, ма разбираш, јас имам среќа што каналот ми остана. А во ме петти, шести канал поред уно, за знаеш колку ми имат бришено. И Ќе еве стигнам сега до 1000 ми бришат, ќе стигнам до 1000 ми бришат. Сакам да знам вие што успеавте со тоа. Фала Богу. Ето, мене искрено Сакам ме да знам, интересира. као. Значи, вие си јадахте гомна, ма хейтахте, а јас сум ваден тука. Елена Јеремиќ. Така, така, Она така викаше, они су камионџи, а јас сум данас Елена Да, да, Јеремиќ. Таа беше многу јака. На. Е, бате. Финтата ми беше сега да те питам, може да знаеш, може да сакаш да кажеш, може да не сакаш да кажеш. Не ќам. Океј. Нема да те питам. Не, шала на страна, да. Как дојде идејата за ЈТМКД шоу? Как дојде се општо до ЈТМКД шоу? Как дојде најпрвично, пример, еј, воа ќе биде. Кој најпрв кој му текна за цела таа работа? Пошто јас мислам ти многу голем, скоро никој не знае за оваа работа, валјда. Види, да бе, да, види. Ние пошто, нели, правевме митапи нон-стоп во тој град, во овој, во оној. И сега Само извини, што ќе те прекинам, сакав да питам кој ви бил као најголем митап до сега што сте го имале направено? Во смисла најголем што најмногу луѓе им те ви дојдено. Освен ЈТМК да шоу. Не памтам. Не знам. Не, небитно, небитно. Многу беа, брат. Многу беа. Најглупово ми е што ќе ми дојде некое детенце, мислам, више сега, брат, маж да ти имам и си имаме слика, но ти, јас, знаеш, Кој си ти, бе, брат? Брат, појма немам. Си имам сликано со 50.000, брат. Појма немам. Сегаш као, ти, брат, кога се сликаш, не го гледаш, не му зборуваш, ти само кликнат си, пошто тогаш беа, нели, kids, брат. Дури и да помине, може слика ти во тие 2 секунди, него ни памтиш, Да, да, него не гледам, пошто, еве, збориме сега ти и ја и да дојде, и, абе, ајде, ајде, за да се сликаме, ајде, да, може. Океј, фала, чао, и толку, да, ние сме се фокусирани тука, да. Не знам, не памтам, извинете, ама I love you all so much. Anyways, од секогаш сме сакале така некое шоу, некој big meetup и, брат, еден што учев заедно во школа, поздрав огромен до Ален. Не сакам да зборувам многу, али главниот на тоа што се исполни беше он. Ми пиша он, пошто, нели, заедно во школа, бла, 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 ми пиша и здраво, што има, ова, она. Прво, не вратив, пошто си викам, ај сега што ќе сака овој. Да, може ќе замара нешто. Пошто, нели, сега тогаш си ти, си станал некој и нешто. Не, има моменти дека што и јас така си имам усетено, али после Ама не, не, сваќам оти малце е глупо. У смисол на не, као ти пишува многу за да те лижат. Сега не, има тоа, некој, тоа. Мен, јас знаеш зашо повеќе не, мислам, као не враќам на многу од пораката, заради тоа што ќе ми пише некој и сега ќе му пишем и как си. Сега, бата, ако имаш да ми кажеш нешто, питај ме, ма разбираш, не сега как си, шо правиш, воа, тоа. Да, да, бе, да, да, да. Абе, брат, сега не вратив од прва, пошто си викам, ај сега снимам ја, станав некој нешто, ќе ми пишува сега овој да ме прашува за нешто, сега ова, она, бла, бла, бла. Добро, и ми пиша пак, и викам, ај, ќе му вратам, као, што сега да му правам услуга или што, не знам. Ама тогаш си, брат, плюс мал, као помал бев, по друг свет живееш, сега, брат, извини, I love you. Али, и ми пиша, еј, абе, имам некоја идеја за со тебе и со вас како тим, ај за да се видиме, бла, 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 добро. И му спомнав и на Боби Плюс. Да, јасно. Излеговме со него на кафенце, ја, Боби, овој, Ален. И ни спомна планот, ни спомна идеја, ни спомна све. Бевме као, брат, екстра, као, фала ти многу што дојде да го смислиме, да го склопиме се во ова, пошто, брат, прв пат ќе е, сваќаш. Прво се случува ова, да се дружиме, да има сеќавање нешто. А од дека му текнало на него со оваа работа? Као видео од негде или случајно као му текнало? Работи тоа. Аха, јасно, јасно. Ќе спомнам само тоа, работи со тоа и знаење има. Јасно, јасно, јасно. И така, брат, дојде он, ни спомна, брат, топ и така. И как, што се дешаваше, пример, таму, јас не, као не бех, не знам, шо воопшто, кои луѓе бете таму, шо се дешаваше? Јас знам оти IB, Иван Ајнштајн, знам, Да, бевме, мислам, 13 души или 14, ја, Боби, Бамбо, IB, Лорд, Иван, Антонио Хаде, GP, требаше да дојде Дарко Атанасовиќ, не дојде, а Блостур и Да, бе, он нешто, знам, му испаднала работа, беше лафило Да, на да, YouTube. Да, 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 да. И така. Имаше порано, сега ќе кажа, Блостур ми текна, имаше порано многу јутубери, ја, на пример, имаше едни Сара и Павли, ако ги знаеш. Они беа коти Анџела и Наџата, таму, две сестри, може да. Уште зборувам со нив, зборувам. Мислам, се, Да, знаеш, па јас имав контакт со нив, ама дали оти они порасна, па се изгуби контактот и шо знам. Они се, брат, таа на своја страна, таа на своја страна, сега работа, глупости. А че тие не се сестри? Не се, не. Јас мислев сестри. Не се, не се, не се. Јасно. Ама се close friends, она. Јасно, јасно. А дали го знаеш Чика Тандер, ме интересира? Максим. Чика, леле, Чика, кој не го знае, бе, брат? Сексичен. Ја многу лоша позадина драма со него. Не, не, никој пат не сум успеал да направам драма. Зашо? Заради тоа што типот буквално исчезна во секундата кога требаше. Да, и толку, да. Знаеше кога да исчезне. Да. Имаше среќа. Не оти јас нешто кој знае што ќе направам, него Максим ми е чил, чил, чил човек. Не, мислам, тоа да, според тоа да, мене за приватен живот се топ, али знае да заебе. Искрено, иако многу време се знаех со него, знае да заебе многу пат. Мен многу пата ме има заебано со Да, тоа мене не, сегаш, ама може би не, пошто прво ќе го заебам ја. Сегаш па оно дека немам кај за Па можда ако гледал као повеќе клаут дека тебе, можда и за тоа не ни пробал некој пат да те заебе. Може би и тоа, ама не би рекол дека е за клаут. Па јас би рекол. Или може би. Ако размислиме, да, ако размислиме, може. Пише ми, мочко еден. А, сакав да питам, пошто, нели, пак ќе кажам, ти си еден од првите јутубери и се знаеш, значи, как се одвиваше до ден денес, знаеш се, да, се топ как беше се. Дали има, на пример, шанси во наредните месец, два, три, 5 година, 2 години, 3 години, без разлика, да го врнеме истиот живот што го живеавме тогаш, таа YouTube македонска сцена, дали можеме да оживееме пак истата со оглед на тоа што немаме толку јутубери, или ќе си остане толку тапа и празна? И дали мислите ќе се изгубена целосно и ќе останеме един двојца без разлика, ќе останеме? Пошто ништо никад се не знае. Да се врати на старо, брат, тешко многу, пошто се менува YouTube-от цел, се сцената, луѓето, саќаш, еве, брат, ковидов колку влијаеше на нас, Јас, брат. Брате, да бех, ето, да не бех јутубер и да беше ковидот, искрено ти кажувам, ќе станах. Знаеш колку работи можеа да се снимат на YouTube додека беше ковид? Да, знам, Јас, на пример, се посрах за време на ковидот. Знам, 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 да. Општо, има многу луѓе што се изоткажаа баш за време на ковидот. А тогаш не се излеавше, нема што да правиш, се е затворено, брат, све само Па баш тогаш сними да дремеш дома, да, да. Стримај, бе, стримај. Да, бе, не мора да снимиш, знам, стрим, така е, стрими на Twitch на англиски, без разлика. Да, да, што и да е, прави само нешто. Фала Богу, него имам исто друго прашање пак, нели, поврзано со YouTube. Не знам, тоа никој пат не го дознаах зашо. Така. Зашо никој пат ти не искара песна? Без разлика тоа што искара со Боби и Джипи, тие тројцата што сте, да, да, да. Се брзам, се брзам, идам. Е, иначе имаш време или се Не, не, ја можеме би типа. Само се гледам на фон. Не, општо питам. Ако не спијам, извини. Не, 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 општо питам уште колку време имаш. Не, бе, не спијам, спијам па ја. Излез, брат, ја можуве. Јасно, е, па супер. Песна? Да. Оти никој пат не си сакал да искараш као твоја лична песна. Без разлика што продукциски е или не е спремна. Општо да, не си изразил желба, или може си изразила, не знаеме, што знам. Да, сум сакал и се уште сакам, само не знам каков стил и за што. Дали за љубов, дали за мене, дали за животот, дали за нешто смешно или фан, не знам, сакам, ама стајано немам, тоест извадено немам, пошто, брат, ми е кринж. Немам глас за пеење, ни за рап, ни за ова, ни за оноа. Со аутотюн, да, ама така да не се замари уопште. Се уште стојам за тоа као јас сум јутубер, не сум пејач, не сум рапер, брат, да, знам. Може и фан, ма разбираш, кој ти Точно, да, бе, да, да. Знам, Дио. Да, бе, абе, види, Боби и Иван, брат, имаат талент, имаат глас, фаќаш. Иван сега со ова што му Најновата. Да, брат, врв е. Муабет. Да, муабет. Предобро. Не знам, јас се слушах, ама, што знам, не е некак мој стил као. Он не ми се, да, се баш као 100 од 100, може да кажеме, има свој да, бе, да. Не, он свака му части што си организирал, да, бе, да, спот се 10. Све убаво, све убаво. Али општо песната ми е некак, не знам, не ми е баш нај, ако можам да кажам. Да, бе, да, така, бе, така, така. Тоа, да, бе, да. Искрено мислам си. Нормално, така, бе, така, така, ама, еј, брат, песна извадена немам, ти викам, пошто се чувствувам као дека треба само да снимам, да зборам, да влогам, да тоа е тоа, брат, а не да пеам или што и да е. Јасно, јасно, јасно. Можеби ќе се случи, можеби. Јасно, а исто сакав да кажам, знаеш, имам приметено што порано, до кај 2018, ето да кажеме пред ковидот, Да, да. сите ваѓа, сите, мислам на јутуберто. Така, сите бе, ваѓа така. песни, јутуберски песни. Не знам што им, да. не знам што им нагло им кликна, Да, да. почнаа да ваѓаат сериозни песни. Дали сакаа да се пробијат можда на некој начин повеќе или нагло сменија, Да, бе. не знам што им беше финтата. Не можам да ги сфатам ни ја, можеби сакале да се рапери, бе, брат. Не знам, еве, Иван се откажа сега. Знаеш? Па да, де, нели он искара Да. видео као ако нешто пак Да, ќе се бе, случи, да, ќе се да, откажам. се Он беше лафил откажа од снимање, ама ќе си продолжи да пее, да, Јасно, јасно. да Па не, он рапува. беше кажало ти и за странски канал едитирал видео. Да, да. Сега не знам да, дали уште да, го да, работе да. тоа, али тоа што го работе, Мислам ако дека уште го работе. Не знам. Не, небитно, него сакав ти кажам, тоа што го работе, ако уште го работе, што го работе, нели, што едитираше Да, видео. да, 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 да. Он 50.000 пати ќе искара повеќе пари од што ќе снима на македонската сцена. И без разлика што ќе ваѓа песни и настапи ќе прави. Тоа Да, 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 да. Абе, ќе има и време и пари и Да, бе, све. фала Богу, фала Богу. Да, да. А иначе, планираш ли ти да се враќаш као официјално на YouTube и тоа редовно? Не, редовно не можеме да кажеме редовно, пошто, пардон, пошто Официјално да се вратам, да. Редовно не можам Тоа да сакав да кажам, кажам, редовно пошто и ден денес никој не може, имаме пошто private поголеми life. сме, да, ама не, па поголеми сме, обврски во тоа, не сме Да, бе, да. малечки, само мама и тато да оставам, разбираш. Неделно да ставам по клип два, да, топ, топ. Ама ќе се вратам, да, кога и Јасно, јасно. како не зборам, ја знам. Јасно. Може да е утре. Во тајна, да, во Да, тајна да, останува. да. Утре не, уживај. Па не знам, па шо побрзо тоа поарно да ти Да, кажам, да, ако ме знам, питаш мене. знам, знам, знам. А, сакав да те питам, ако во случај са ето Боби се врна, ти да се врнеш, пошто ето нели година Да. времето немаше и се тоа. Дали би бил за, нели што викат за или против, дали би бил за на ново да се формира, да кажеме, таа некоја си малечка група на јутубери? Пример, као, не мора да правим, да прават као ЈТМК да шоу, митап и во тоа, него Да, као бе, да има туку малечка само група, за да снимаме заедно видео, Буквално, сеаш. кој ти што се Ваними, Да, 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 Нуни, да, тие. да. Ето, најголем пример да земеме PewDiePie, Дружба. таа Покимане, не знам кој. Покимен, да, бе, да, буквално, да, да, као да има групичка на сцената. Без разлика Би сакал. Клауд, Да, во да, бе, тоа. да, не бе, не, значи на страна тоа, само да гледаме Јасно. дружбата и смеата, би сакал да, само што уште ми е страв да не се случи истото. Истото пак, сваќаш, Е, па добро. ќе дојдат пари, ќе дојдат спонзори, драми, Јасно, јасно. сваќаш. Не, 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 Ама страно на тоа, ама сум разбираш, за, да не сум за. да не се прават митапи, Да, тоа, да, мислам, да, оно да. нормално, кој пат знае да се направи се тоа. Да, Ама да да, нема да. на пример кој ти тоа што беше ЈТМК да шоу и слично. Мислам, Не, не, абе, бе, брат, Може да и пример, ќе има, знаеш, да, бе, не е да. лошо. Да, ама Него еве, пример, Боби, јас, Лазаров ќе го земам. Јасно. Да земеме да снимаме нешто пренк или челендж, Јасно. Ти давам само идеја, Да, бе, јасно, јасно. сум за, да. Тоа да. Исто сакав да кажам плюс да земе да се формира пример ЈТМК да шоу 2 пример, ето да кажеме. Веќе сте направиле еднаш, сте знаеле дека сте пропуштиле кои биле негативните страни Да, се да, тоа и да, сега со да. оглед на тоа што веќе сте упоминале тоа пат, знаете веќе што и как ќе биде следно, ма разбираш, знаете Имаше што план го очекува. за второ шоу. Имаше план и знаевме све, као грешки, Јасно. значи спремни сме за следново да е врв. Ама ете Ковидот се зазема. случија драмите и толку. Јасно, Ништо, јасно, јасно. да, да. Да. Имам едно интересно прашање. Од прееска овој имам едно, сега имаше Не, едно сега е или имаш интересно. 15? Па околу 20. Околу, добро, добро, Околу добро. 20. Не, во најмногу ми извлече, да кажам, кој ти внимание, ако можам да кажам. Знаеш, кој ти не знам, најмногу ми привлече внимание во прашање. Така. Дали и колку е лесно да се дојде до спонзор во Македонија? И кои се као кои се да кажам, как да ги кажам, Да, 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 знам. Види, лесно за да се дојде не е. Сега Треба да види, си некој нешто прво, ако 100%. имаш да речеме 10K subs, 15, 20, да можеш. Работа е што спонзориве кај нас, тоест фирмиве кај нас, зборам за вас, фирмите, Не на сваќат исто кој ти, као на заебанција на сваќат. Да, да, да. Не се свесни тие дека ако не спонзорираат нас, ќе добијат многу. Па, преку нас буквално поголемиот дел Преку нас се све се гледа, брат. Заради тоа што YouTube е сега као во предност, не Е, па тоа ми е мене. Место 15 до 20 и Да, бе, да, да. 10, да, 15, Место да плаќаат на телевизииве, нека плаќаат нас, брат, пошто телевизиите ги гледаат кој? Баба ти, баба ми, сењаш? А и плюс нема да платат, ако платат на телевизијата, пример, да кажам, 3000 евра, они со 3000 евра можат 5 години, 10 јутубери да ги исплатат. И 20 години да види. Па, сега, за сега не. Да, бе, да, ама поише исплатливо е, брат, ама работа е што спонзори кај нас, тоест фирмиве наши, неќаат да дадат, сакаат да земат, брат. Работа е тоа. Е, сега, голем поздрав до Фанта, тие до сега ми биле најбољи спонзор, Тоа исто брат. Сакав да питам, али после ќе оставам прво да питам Готово, нешто друго. Да, најбољи спонзор, брат, немам за нив никаков збор. За што и да е, дава, добија, значи, врв. Буквално каналот има 20 000, Да, и има пет видеа да ти имам, шест. Нашиве брендови, брат, некако многу се стиснати, неќат Не, не се стиснати, они бркат клауд, ама многу голем клауд. Многу голем клауд, да. А толкав не можеш да Да, го се вика един од 1000 можеш да го Од спонзори да правиш кеш можеш, да, да правиш можеш, да живееш можеш, сега не за да си rich bitch, ама да живееш Да, онака минимално што се вика. комотно да живееш можеш, да. Јасно, јасно. Да, да. Сега да питам, пошто не ти кажа како ќе се враќам на YouTube и се тоа. Сега со оглед на тоа што моментално не си врна на YouTube, Да. Как ти е, на пример, как ти е, ето, как живееш ти, как се усеќаш ти последната година, две без YouTube? Как ти тере животот општо? Без разлика тоа што работиш онлайн и сето, општо как ти тере животот? Рачуни кој ти да не работиш, ме разбираш? Да. Општо как ти тере, дали усеќаш некоја потреба или нешто? И ми се свиѓа и не. Ми се свиѓа поради тоа што имам приватност сега. Значи, ми се случи баш пред некој ден, највише мразам ја кога ќе одам во некој ресторан, ќе јадам, и сега јас со уста фул храна, ќе ми дојде некој А, да се сликаме? Океј, ќе се сликаме, ама дојди ми кога ќе се најадам. Да, бе, или ме разбираш? Не бе, не разбират децата, што ти е, он те видови одма се залета, бе. Може би ќе ме сватат грешно, ама брат, дојди ми кога ќе се, као После кога сакаш ела, ма разбираш. Глупаво е, брат. Добро, разбираш. Да, не може ни да го разбереш. Да, ми се случи тоа во Бургер Кинг пред некој ден. Седам ја, зимам еден голем гриз, брат, пошто бев прегладен, зимам еден голем гриз и си зимам помфрит две, три, си ги ставам во уста и едно девојче иде, ја кошер ставам во уста, онака Збунено. Знам зашо си тука. Ќе се сликаме, да, само чекај за да се најадам. Ама уствари ми дојде глупо, значи глупо ми дојде мене за да не чека таа. И викам, еве, чекај, ќе се сликаме сега, стои. И после си викам, чекај, зашо ми е глупаво, брат, кога јас јадев, брат? Значи, кога ќе си се најадам, Добро, секој дојди. има слобода на Сакаш, брат, ќе снимаме видео, сакаш ќе снимаме Фала Богу. Секс тейп. Само чекаме за да се најадам, брат. Јасно. Мислам, не с крај да е, пошто е под 18 и no. Па што знаеш, може на друг сајт ќе се објави. Сега ќе ти кажам, дали, на пример, ви са ми избега мислата, сега да питам, Штета. Дали усеќаш, на пример, кој ти, дали се усеќаш чудно, знаеш, некој пат, кога ќе кажеш, еј, чекај, ма нема, знаеш, толку време, а децата уште ма знаат, уште се сликат со мен. Дали те кој ти чудно, нека, или као, Чудно не ми е, пошо сум специфичен, у смисол на, брат, жут сум, буцка сум, шо? Климата. Климата? Не сакав да кажам за тоа. Кажи, бе, слободно. Не, да, бе, преска ми вика, брат, смрзнав, сега ми е жешко, не, бе. Жешко е стварно. Е, реши се, не биди жена, бе. Туку, брат, пошто сум джинџер, сум жут, сум голем, сум дебел, сум буцкаст и сум тешко да ме забореш, знаеш, онака као си ме гледал пред 5 години и кога ќе ме сретнеш ти, еј, абе, овој снимаше се, еј, здраво. Као, чудно не ми е ич. Јасно. Ич, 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 ич. Дали мислиш оти некој, пример, те познава, ама намерно не се поздравил с тебе, демек као ти му е срам или слично, као, еј, во снимаше, ама чекај, срам ме, као. Да, јас такви многу приметено. Колку, охо, колку, брат. Ама еве, не знам за тебе, ама лично јас можам да познам дека тој и тој ми е фан од километар. Да бе, јас така познавам. Значи самиот он му се примеки по фацата. Са, не оти јас имам нешто по све, брат. Фанове, да бе, да, ама али пак има луѓе што ме познаваат, ма разбираш. Има многу што, знаеш, и се збркува. Да, да, да. И ти знаеш ти као, окей, јас сум, ела. Јас некој пат ги викнувам, ела бе, човек сум, се срамуваш. Не јадам, знам дека сум широк, ама не јадам, бе, брат. Не, не за тоа, него. Луѓе не јадам, тоест. Така глупо на мен ми паѓа, ма разбираш, ќе каже, еј, во, кој знае што ми лафа, ма разбираш. Поарно ела, испцуј ме у фаца што се вика, нели? Точно. Него ли там да се криеш, ма разбираш, јас знам дека ништо лошо не ми мислиш, ама глупо изгледа на прв поглед. Е, па тоа ми е, што сега за да кажам? Најглупо ми е кога ќе одам јас, оди тој или тие. И сега ги гледам уште од таму. Крај, брат, на улица, дека ми е фан и ќе ме види, ќе сака да се сликаме, ово, окей. Се проаѓаме, проаѓа минута, две. И ќе викне. Винкут! Шо не ме викна да тоа? Брат, се пројдовме, бе, сваќаш? Да, да, да. Значи, и сега ќе испаднам коња што нема за да се сликаме, брат. Нема јас сигурно за да се враќам. Давај, чекај, ќе стигнам, чекај, ќе дојдам, ма разбираш, нема смисла. Ќе стојам, дојди, ама зашо не кога се зближивме? Јасно, јасно. Као, не се срами, брат, не јадам, слободно, дојди. Сликај се. Не, мен не ме е јасно. Сега не, пак ќе кажам, значи, за да не испаднат сега дигум цента или слично, пошто сум никој и ништо, али сепак чим некој иде да се слика со мене, пак сум некој. Мен не ме е јасно. Кој си, бе, ти? Не ме е јасно што им е финтата, као, зашо не застанаве да се слика или да се поздрави, као, ко ти шо на гледа, мен не ме е јасно. Као, застани, обичен човек сум, ма разбираш. Иако снимам, иако се тоа, да, пак не сум некоја класа изнад тебе, ма разбираш, обичен човек сум, ко ти и ти што си. Луѓе сме, брат. Тоа е финтата, тоа е финтата. Само што сме на некој начин и јавни. Ме разбираш, не знаат. Па добро, види, ако објавиш слика на Фейсбук, пак си јавен и он е некоја врста јавна личност, ама само што не е тоа тоа, ма разбираш. Да, бе, да, ама кај нас не знаат као кај да идеш, не знаат. Добро, искрено да бидем, и друг менталитет им ние. Точно, да, да, да. Брат, сум приметил дека многу што ме гледале порано и сега се, да речеме, средно или факс, I don't know, кога ќе ме сретне, ќе му даде кринж, као... Еј, сум те гледал ко дете, еј. Као, да, као кринж, бе, брат. Со мен си пораснал, пораснал со мене, бе, мочко. Фала Богу, ни ти е ми извреѓено, ни ништо, со мен си е стелпа кринж, да се габиш од мене. Сум ти го пополнувал времето твое, бе, Фала Богу. Сваѓаш, со моите глупости. Но здраво да ми кажеш, ништо не ти тежи да, брат, само здраво или шо има, тоа е тоа, ништо, брат. Не, има многу, многу такви шо као те пратиле и после им се гаде. Се уште те сакаат, се уште те гледаат, ама срам му е, ама кога ќе се со друштво, ќе ти се смеат. Па не, финтата е као демек да не му падне на него глупаво. Не, не глупо, него као, еј, цента ќе ми падне ако се поздравам со вово, снимше на YouTube, да, се глупираше, као кој сум, кој е он да се поздравам со Дечко, јас за тебе и за кој да е сум ништо, брат. Све. Иначе сакав да те питам за TikTok, дали имаш размислено некој пат да снимиш, пример, да седнеш и да се испукиш? Не, мислам, не знам за тоа, стварно. Не сум, снимав, мислам, не сум испаднал на For You page. Имав пред кога бе, пред две години, не знам. Пред две, имав некои си 5-6K followers, не дека снимав за снимање, туку снимав онака, некаде ќе одам и, е, чекај бе, дај ќе снимам нешто, знаеш? Јасно, јасно. И имав views, имав све, све беше онака, некои глупи видеа, мислам, на TikTok само тоа има. Фала Богу. Глупости, брат. И снимав, имаше views, све беше окей. Со девојка ми снимив едно клипче кај што ја фаќав за цицка или за гс, ама, брат, како не Да, бе, да. кола, туку, Јасно, јасно. Разбираш? Јасно, јасно. И стално ја му спина, гледам бан. Толку треба на TikTok. WTF, бе, абе, брат, на TikTok, значи, гол гс, само на средина има тоа Не и банират. Жица да ти има. Сега да не покажувам пред YouTube, нек ни ми излеве една мајка како дојде детето гола цицка фул. Ја, Оти не ја банираш, бе, човече. Ја следам. Ја Не знам следам, кој ми брат. излеве на For You page, Да, гола бе, брат, цицка абе, да тоа. Цела, бе, цела, брат, Да, ме разбираш, буквално. ти си дое. И сега јас оти ќе кажам fuck you и ми бришат видео. Да, ама Кој не, кур ама ви, бришеш ама да не, тоа е? Овоа смее, пошто е мајчинство, пошто е доење, Аз окей, да, си го така е. изправам, Ама, брат, цицка е цицка и крај. Ама не, бе, реално. Fuck you, TikTok. Гледам како се смее тоа за. Не знам Ама како да. ќе ја викам. Кој е? Па јас тоа што кажа, викам, си го искарам курот од челто да му плесам на дете. Да, да, да. Значи, еј, Еј, ме да ти ја. Пробај, бе, ајде бе, дај, шо? Може нема да банира. Не, бате, јас сум, Бог да чува. Јас сум против таа работа заради тоа што, не, против, сум против правилата на TikTok, иначе не сум против гза цицките, просто секој един гледа да се испромовира на секој начин, значи има Точно. OnlyFans, има Да, бе, TikTok и да, се тоа. да. Ама веќе ако се почнале TikTok со една цел, терајте го тоа. Ма разбираш, а не сега да мените уз текната квота. Точно. Абе, не, овоа што го ставив ја, беше, извинете, извинете, беше некој челендж, као famous звук беше. Сега и сега нешто седиме таа и ја, нешто зборува, прави таа што ќе го изнервира дечко и сега ја треба као нешто, не памтам, брат, само онака рака ставив и кат. Тоа е тоа. Следен ден бан. Зашто бе бан, брат? Фала Богу. Девојка ми е. Фала Е, Богу. бате. Ева, ава, на кој ќе се објасниш? А да се слика таа, мислам, со скоро, сегаш? Топ, слободно. Нема ни да Не. банират, 100%. Ништо, А јас, знаеш, кога Ништо. се сликах на гашти ма банира, мислам, као се снимах, ма банира. А женски колку има таму на танги, бата на глупости, јас сакам нешто лудо да изглумам. Ме интересира прв TikTok. Не, чекај, еве вака. Абе, ќе направам. Не, добро. Ама еве ја пипа за гс, гледаш? И ова смее бе, брат, еве смее. Ја трудни Као, таму цицки. Е, гледај, гледај, мислам, ова смее, брат? Види. Сите видеи се така. Све снимат, е, чекај сега со ова нешто. Ајде. Е, педере. Ама, не бе, брат, не, не, ова е racist. Ме виде, абе, ово е жут, бан, и ставимо. Fucking. А, иначе, сега викам, пошто, нели, кажа као глупости на TikTok, дали, нели, пак за глупостите ми, као ми текна, дали као клучот на успехот во македонската YouTube сцена е глупирањето? Као, ето, ќе земам пример Ритко, он не се глупира, али за разлика од поголемиот дел Не се глупира. Не, не, тоа сега ќе ти кажам, за разлика од поголемиот дел од македонските јутубери е селјак. Да. Што значи, со Селјак е за Дали тоа е кога клучот снима за видео, успех? да. Дали Не, за приватен живот не го знам, немам се видено, али за тоа на YouTube ќе го знаме, стварно се глупира селјак се тоа. Мислам, немам ништо против. Да, бе, да, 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 бе, да, да. Абе, дали е клуч? Да, клуч е, ама единствен клуч не е, брат. Значи, можеш ти и со знаење да станеш биг, сегаш, не мора со глупости, ама ти, ако немаш талент, ако немаш знаење. Со оглед на тоа што пак е денешната сцена, ма разбираш, ти џабе знаеш. Денешна сцена, брат, мислам, од кога снимам ја, од кога сум на сценава, брат, се гледаат само глупости. Значи, се гледаат глупости, кршење, се гледаат штети, Они се уствари навикнати на сајдмен, кај играат FIFA столке, мане, рачка, нешто, ме разбираш. Да, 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 леле, леле, тие, holy fuck, wow. Да, ама брат, еве, дали пре би гледал ти како играме FIFA ти и ја, или како се тепаме ти и ја со неонки, со, не знам, со стапои, сваќаш? Да. Не, FIFA, дека са. Тоа прво е болно за гледање. Сам та помисли што ќе се искршиш неонка. Ме разбираш на кој мислам, не. Но окей, знае за Да, да, да. Али, ето, попрво би земал FIFA. Фала Богу, без разлика и која игра да, без разлика и што видео да. Ама поише ќе се гледа овоа, брат, пошо Не, тоа поише би се гледало, али пошо ако мене искрено ме питаш, штетиме нас и тие гледаат тоа. Тие сакаат за да го гледаат тоа. Добро, не, фала Богу, од нивна гледна точка така, али од моја гледна точка, со гледна точка, Така е, така е, да, бе, да, да, да. Ќе би гледал FIFA. Нормално, значи, да, ден денес, најпрост пример ти е Јанко. Уште шо не направи за да се направи мајмун? Не го гледам, ама шо Свашта. Шо прави? Он снима све онака глупости. Ју го зиме по рид да се качи. А ридот прав, разбираш, и views. Ме разбираш? Мајмун купи, моторот дома го запали, базен дома кладе и милиони, курви вике, не знам шо вике. Но, па све се гледа тоа. Да го направиш. Второ, немаш услови, немаш пари, да, нема пари. То точно. Иначе, сакав да те питам за воа што кажа за Сакаш, брат? Да, да, може, може. Еј, чекај, брат, да не правиме реклама на Кога ќе лајкте да наплатите, ќе се лафме, сега не. Да. Ти матер. Да знаеш да си ставиш блур на ова, ако некаде го има. Да, обавезно. Е, да ти ебам. Со клуче, бе. Сега малку ќе пиеме сок од боровница, ама нема врска. Тоа се Е, па чекај, не, нека стои малце. Што сакаше? Сакав да ти кажам, дали имаме шанси, на пример, во Македонија да се формира една као мини Sidemen или Beta Squad група, што би терала, да кажеме, као Sidemen, Кои беа Beta Squad? Beta Squad ги знам, ама Нико, Чанкс, Фили. А, да, леле, да, готово, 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 да, Хари, да. Пинеро, готово, готово, да, да, да. Леле, врв се. Darkest. Да, да, да. А би сакал. Би сакал, брат, пошо Што тоа искрено и фале. Тоа на Балканот го нема, не Да, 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 брат, Ама нема кој. Sidemen, еве, Sidemen ги гледав пред 6 сата, им гледав Јас не испуштам видео од нив, многу ми се интересни. Последниот клип кај што шетаат во хотел, овие А, идат 10.000 против 100 долара, Да, да, да. Овој чклија, овој со пет звезди, не знам што, она. И, брат, фан е за гледање, значи, едноставно би име, да, ама искрено да би име, тоа не можеме во Македонија. Не, не, ние, ама ние Не, мислам, ние, пример, може да се направи група, ама сега ти да направиш хотел од 1000 евра и хотел од 10 евра, не, абе, не, ќе почнеме од, сојаш, да, ама не, не, не. Без спонзори, никако, брат. Абе, да се формира група за спонзори, Да, да, спонзори, easy, easy, да. Точно, точно. И нема мка, оно само ќе си се формира тоа што групата, да, мислам, на група, не во смисла само на луѓе, него група на спонзори, да, бе, да, да. И на идеи, и на се тоа. Него, сега преги спомна Фанта, и ме интересира потполно као во целост, как дојде моментот до Фанта Македонија? Как дојде да се склопе толку ти проект, да се направи се? Нели, брат? Морам да одам до вецето, јас се извинам. Мораш? Ми пукна бешикта! Ај ви да не капачето од таа страна, брат. Која? Дај ми ја, дај ми ја, малце. Кај да, мајке? Кај ќе бе ти, бе? Кај ќе бе ти, бе? Не знам дека капачката. А, од таа страна. Остави, ајде. Е, не, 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 ева ваму малце, ајде. Ајде. Слушам дека ти си била многу, многу, е, пере, ајде. Таа е твоја или Кога? Твојата? Која? Мачката. Не, да. А, по пола, значи. Напред е моја, да. А, значи, ти во уста, он у грз. Така нешто. Ако си ги следел Фанта општо, нели, секоја лето има како нов проект, нов вкус, нешто ово на све. Да бе, Фанта шоката, да, тогаш беше, е, па, испаднала, Тина, сега, не знам каква. Точно, да. Е, па сега има проект, тинејџерите ја превзема Фанта. Фанта и сега треба да најдат тинејџери, ни пишаа нас. И, брат, тогаш ни пишуваа многу фирми, глупости, ово, оно, и, брат, ај, окей, еве, ќе зборам со нив, бла, бла, бла. Ама тогаш вие бете као хит, као тренд тогаш. Да, тогаш бевме врвот, брат, знаеш. И Па тогаш хит бум бете направиле. Митапи сегде, сите слушаа за вас, сите гледаа. Тогаш најбољи време, брат. Hello, кити, кити, кити. Сакаш? Не пиеш, џаба. Не пиеш, добро. Ја, мамо. Да искарам од соа такна. Не бе, чекај. Ец. Ец бе. Не, таа не сака да се гале, беги. Само до душница. Кика, ајде беги бе, бат. Абе, беги, бе. Многу брендови ни пишаа, брат. И кога ќе збориме со нив, тие ќе ни дадеа олку, а сакаа да земат олку. Олку. Ха, дали, на пример, фала, чао. А дали, на пример, ако вие им пишевте на тие брендове, мислевте оти, као, ето пример да земе Фанта, пошто они вас ви пишале, нели, за тоа, нели, за проектот, да, да кажам. Да, да, да. Дали ако вие пишевте на Фанта пред она да има уфакл или в план да ја пише, или уопшто ако немала, мислевте оти ќе направите нешто или не? Без разлика на тоа што они Не знам, не знам, пошто никогаш не ми кликна да им пишам нив. Не, пошто не, не општо нив, него општо на некој да му пишеш. На некој бренд. Со оглед на тоа што тогаш прават бум и се. Пишано имам на две фирми, три. Одговорот им беше: „Извини, го немаме сега тој буџет, а и од следната година, бла, бла, бла.“ Тоа ти е како Да те одјебат на фин начин, не ќе ми извини. Добро, бре, речи ми не. Ќе изгубиш ти, ама ај, не губам ја, сфаќаш? Да, да. Небитно тоа, ни пиша, брат, и викам, ај бе, ќе зборим, ај да чујам шо имаат и овие глупости. Прво, доста бе ти таму, ало. Ќе ја фрнам из ова. Како трча? Шлајфуја. Да. Само ти таков полумината. Да, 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 да. И? Ни пиша прво човек, Да, значи, не пиша, нели, не ни пиша директно тие, туку човек, брат. Е, здраво, имам некој многу интересен проект. Сакам да се видиме, бла, бла, бла. Добро, и сега Боби и ја се гледаме, онака као, што глупост има и овој. Ајде да го Сегде сме биле уште. Да, бе, да, уште овој, ме разбираш. Ајде, пошто си фин, ќе го чуеш, ќе го, она. И зборува, брат. Да го испоштуваш, нели, повозрасен дел, да, чисто култура. Така, бе, така, така. Не сум се правел као, абе, ти таму нешто, ај, заебе, јас сум со 15 касап, мислам, у тоа време. I don't know. Anyways, здраво, здраво, ово, она, абе, имаме проект со Coca-Cola Company. Добро, што? Тоа и тоа и тоа. Аха, топ. Онака, случајно викам, ајде, со да се видиме, испадна бум, брат. Јасно, јасно. А дали ви беше проблем што, на пример, као, имаше разлика во субскрајбер, сам као да не испаднат понижувачки, него, пример, као бете во скала, пример, ти беше као со 15, Боби, пример, со 20, со 30, да, бе, да, и Джипи со 70, да, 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 ич, ич, не. Значи, немахте као сега што има предрасуди, као ти си со 1000, не, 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 бе, брат, бевме тим, сега, значи, Тоа е финтот и ден денес не може тим да се направи, секој е дигнан. И плюс нема Секој си го гледа своето. Фала Богу. Така да, не ми се свиѓа тоа, пошто сум човек што сака за да се дружи и да помогне и сега треба ја да глумам коњ, за да се гледам како, аха, извини, ја имам 25, ти имаш 8, брат. Извини, тоа е, сега. Јасно, јасно, јасно. А, сакам да кажам, сега, пошто се присетих напред што лафахме за Sidemen, Не е лесно и група да имаш, нели, као Sidemen што се, пошто веќе они се во години, ако може да кажам, не се стари. Да, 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 него тие се од 2013. Да, бе, да, него пак му разбираш, 15 години се веќе за, да, не 15, да. Ама 10 се. Да, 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 да. И да, ти кажам, ја веќе Итан, нели, што е Базинга, татко ќе стане. Итан од свиња се направи мужак, еј. Не, пак има уште малце да се нурали, за разлика од тоа што беше. Се направи, ама се здебели пак сега. Е, па тоа. Малце. Сега сите се збате, ако искрено гледаш, и Хари, да, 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 и сите, да. Само Сајмон и Џош остана некој си златна средина, и Вик. И Тоби. И Вик, да, и Тоби, да, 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 Тоби, Тоби. А KSI, Итан и Хари малце забушаваат. KSI, нели, се спремаше за, да, бе. За Па сега пак ќе се тепаат боксот, сега ќе се, да, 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 знам. Па у форма некој иде, што знам. Кој беше, со кој ќе се Не знам, не кажа. Или јас немам чуено, ама мислам дека уште немаат кажано со кој. Не знам. Дали уз Джейк, ама не знам, не верувам да е уз Джейк Пол. А што мислиш за брат му на JJ? Деджи. За Деджи, не знам, тоа тип ме е многу смешен. Не знам. Фан ми е, смешен ми е? Не, не у смисла смешен, него смешен в негативна смисла. Многу ти неактивен, незаангажиран, многу таков кој ти изгубен лик, за разлика од JJ, да, за разлика од KSI е изгубен, не, да, на полето да, го да, не. Да. KSI за него Мене ми е смешен у смисол на не го гледам јас него. Која ја го гледав, која пред за да се случија драми со дистрак, со она, знаеш? Го следев брат, снимаше клипови што се гледа 2013 и која Па може и така набија клаут 10 милиона да, суба. Да, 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 да. И со брат му плюс буст, али не знам, брат, човекот смешен и у смисол на пошто е глуп. Многу е глуп. Многу е прост, брат, ама ете го. Има кеш, има кола. Не, јас кажах, за разлика од KSI, Да, KSI е мозок, бе, брат. KSI има фирми, бренд, да, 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 многу да, некак да, да. прост ми е, ма разбираш. Па тоа ми е мене, тоа ми И е сега как глуп. ти кам, да, бе, да, сега как да ти кам, за тоа и го почнах муабетот. Не е баш и лесно да имаш група, пошто нели како што кажа, приватен живот, се тоа, на пример, Итан татко ќе стануве, плюс Да. јас колку што знам, Sidemen се само вие седум души, а в позадина има и тоа со брадичката што и Позадина, брат, не знам, камермани, Не, не камермани, има членове што снимаат менаџери, заедно, да, да. Да, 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 Само да, што да, не се да. во таа седмица, пошто има Крис МД, тоа Да, Крис што беше МД. во 20 Women vs One Sideman на Ц што се викаше, не знам како се викаше. Го знаеш кој е? Да, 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 знам, се една знам. капа носе. Абе, со Тој е еден висок. Да, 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 Они се 10, да, да, 15 да, души, да, ама не снимат да. сите, ма разбираш. И финта ми беше оти ја баш нек ни бела филе и вике од кога Итан ќе стане татко, знаеш, нема да биде веќе Нема да е тоа, тоа, да. Ќе почнуваат поретко да снимат, Точно, тоа ќе има точно. за синот да се Ќе има private life, ќе има Фала Богу, фала Богу, приватно ами живот, сите имат она. женски, Точно, ако да, прават да, деца, да. колку и да не сакат, Еј, мора да брат, направат. Итан од Буцко, каква женска фати, брат. Ама не, не за тоа. Од шо беше, Ала да му е. шо дојде буквално Шо фамилија дојде? и се. Да, а да, тогаш да. беше един од најбулит Најбулит, да, ютубери, мембери од пошо се. Джинджер, пошо Буцко, Да, бе, да, пошо Ама, де, Таков. тоа ма ресе, пошто му докажа на светот оти може. Може бе, брат. Ама не, сега кога го гледаш позрел, поозбилен, по има слив, брат. Да, бе, да, плюс Изгледа, изгледа бист, изгледа Да, бе, да. како бист, брат. А, сакав да Јако. попитам, нели они као снима порано, знаеш, заебанци, геймплей, Да, така, да, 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 в да, Македонија тоа се снимаше, Да. нели, скечаве, Твитер, реализација на Твитер, Точно, точно. скечаве, не знам какви. Да, 1 септември, ако го знаеш клипот Тоа мој. Боби ката буде, демек аларм, да, најак. Да. Е, тоа сакав да питам, дали Да. ден денес, на пример, ако се воведе истиот тоа стар контент што се снимаше пред 4-5 години, пак ќе просперира, ќе може да, као да успееш на некој начин со тоа исти контент што сме го имале тогаш. Пошто, на пример, новата генерација, јас сум не 100%, ама 70% сигурно ти не знае што се дешавало пред 5-6 години. Да, тоа вистина е, сигурно е, али дали би можело, па брат, 100% не, ама може да. Сега, истиот стил на снимање и на контент, не. дел од тоа, да, брат, пошто смената. Скечев со сите игра. Скечеви, да, скечеви, да, ќе се гледаат. Јас знам по мене, јас Ама треба сега поише за да се вложи, брат. Е, да. Тогаш снимаш скечови со Xiaomi, бе, брат, ме разбираш? Немиш бубица, и е бум, да, бе, да, онака, срање квалитет, брат. И немиш нешто едит, сега, о, бум, бум. Сега треба квалитет, камера, звук, едит, убава приказна да е скечот, да не е некој си прост, пошто порано, брат, не знам, само ха, бам, views, сваќаш. Сега треба по да го Не знам, ама сменето е, не, сменето е, ама скечеви ќе се гледаат. Пак, да. Геймингот, така, така. Па, што знам, не, искрено на наша сцена, лафам наша балканска, пошто општо и на Балканот и муѓе кога објаве геймплеј не баш го гледаат. Ама, на пример, геймингот општо на Балканот не е гледан кој што е во странство гледан. Да, јас гледам пример, кој да уземам за пример, ја што знам, PewDiePie. А, PewDiePie има многу субскрајбери, нека е Jacksepticeye. Или Jellyfish, да, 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 да. Webble Cup. Да. Они објават, или Sidemen општо, Sidemen знаат да објават некој пат GTA 5 или Golf. Да, бе, да, да, да. Нема, на пример, видеа да не е испод 20-30 милиона, ма разбираш, ама таму се гледа, ма разбираш. Да, бе, тоа, да, бе, да, да, да. Ама а тука вате гледаат што ќе објавиш, не гледаат, да, ама не те гледаат кој ти човек. Работа е што тие, брат, снимаат на англиски и ги сваќаат цел свет. А ние, пошто кај нас геймери од геймери во цел Балкан се само, брат, 3 милиона, 4, речи ги, брат. И сега ти сакаш од тоа за да имаш views. Добре, не, јасно, ама можеш, брат. Не, та сваќам, него финта ми беше од тие 3-4 милиона, ето во Македонија нека се ич да не, ич да не, преку сила 100 илјади. Од тие 100 илјади не може, брат. Не, пример ти, да, бе, да, 50, ама ама гле, еве, финта ми беше барем 1000, 2000, 3000 да дојдат, да влезат, да видат чеки, да, бе, да, ама не, еве, ќе земам за пример девојка ми моја, брат. Еве, сега ти ставиш клип од GTA 5. Она ќе види, а, бе, овој стайл нешто, гейминг, бла, бла, бла. Ако ставиш утре пренк, ќе види, еј, пренк, чеки да Да, пренков што сега се многу у Значи, девојче само гледа real life stuff, влогови, челенџи, Не, општо и новите генерации се така. Не девојче, гейминг, не, брат, нека да чујат и тоа е тоа. Може би гейминг гледаат тие старите фанови, машките, геймерите и тоа е тоа. Јасно. Исто саках да се надоврзам за преј за скечевто, не знам колку имиш чуено, јас со Жика бех правил гевгелијски селјаци скеч. Објавме. Не, не сум гледал. Јасно, јасно, нема врска. Објавме гевгелијски селјаци и тоа ние знаеш кај снимахме. Седнуваме ваден и му викам: „Жика, знаеш, имам една, знаеш, една идеја кој ти К15, ама ние ќе биме као, знаеш, гевгелијски селјаци и као се глупираме, ма разбираш, фул рандом, значи стануваш и се глупираш и го објаваме.“ Да, да. Парно ме вика нема проблем. Го објаваме видеото и као на крајот од видеото, знаеш, црна слика за демек за втор дел, да, 1000 views и 100 лајка. Пардон. Легенда. И саках да кажам, знаеш, 1000 views и 100 лајка за втор дел. Го објаваме видеото. Звер. И? Не, не ми дојде, иначе можех да дупам мембранта. Требаше. Требаше. Сега, Зашто? сега ќе се напијам. Ајде. Сега, сега, ти ми кажа. Чекај бе, еј, стој, стој, стој. Ајде, Чекај, ајде. чекај. Шит, кај е? Ја го тука. Еј, јас го скријал сум сакам. А, така е, е, И вика луѓето не им даве сок да пијат. А, да ти ево магарто. А? Зашо многу се дер? А, А, за кој е? Двајца, да, сакаш? Да, а ти дојде мане го, јас одма кам иде бум. Ајде за YouTube. За YouTube, за идната македонска иднина. Ајде, што кажах. За идната македонска иднина. Добро е, се разбраме. Добре, добре, добре. Се разбраме. Сега да ми дојде. И да ти. Сме седнале, рикме тука на микрофоните, чекај да ми дојде. Извинете многу. Нема, бате, не ми иде, ти да видиш некој пат кога ќе ми дојде мајката му. Абе, трае, бе, трае. Да, бе, не сакам сега за инат. Небитно, сакав да кажам за гевгелиските селјаци, знаеш, објавиме 1000 views и 100 лајка за втор дел, поминаве един ден, 6000 views. Full random, ние појма немаме што се дешава. Бум, така. Утре дента, викам, мора да снимме. Немаме ни идеја, ни ништо, ништо, бате. Седнуваме, вајн, 5 минути пред снимањето, што ќе снимме? Тоа, тоа и тоа и тоа. Океј, стала код камерата, тогаш имах един Canon Ixus 147, толка камера, 5000 беха за мал Нептун. Да. Те најобичните, колку за да Да, бе, да, сними, за у џеп оние. Снимме што снимме, клавме видеото, тоа претходното од вчера веќе 14, 15 илјади views беше стигнано, го објаваме воа, не поминава 3-4 дена, тоа првото веќе, ја веќе моментално има околу 27 илјади. Да. Второто видео, 20 илјади. Еј, викам, шо лафиш, бе, викам, снимме, тераме. Што збориш, Да, бе, и пет дела искарам од тие гевгелиски селјаци и сите имат околу 20 илјади, 23, 4, само петтиот дел има 15 или 16, Какви пошто веќе изгубиме селјаци? А, не, тоа беше хит. Да, само, браво, само ти кажам, браво, веќе изгубиме и идеја и не беше интересно. Точно, и толку. Да, да. А иначе за пренкаве, да, бех снимал обични видеа по 1000 views, 1200, пример, 24 часа во ова, 24 часа во тоа. Еј, тие, ама се гледа. То, легендо, ајмо! Идемо! Гази! И сега така му викам на Жика, дај да направиме, викам, един пренк, за ово никој не знае. Демек, викам, јас ти го кршум телефонот. А он тогаш имаше iPhone 7 Plus. Дека најма iPhone 7 нема нигде. И викам, дај ќе купме, брки, брки, един ми вика, јас имам iPhone 6, вика, ама така, вика, ќе ти го дам. Викам, ај, може. Еј, бате, да не почнам, не може да застанам. Пардон. Доста, доста. Да. Не, пардон, извинеј. И сега как ти кажам, знаеш, го викнувам Жика, договоравме, викам, со твојот телефон, така, вака, и ја измисламе, демек, Жика нов телефон си купил, или нова маска, не знам как беше, пошто он имаше црн телефон. Да, да. И излегам јас на тераста, демек, као да видам што се дешава, и телефон луп, од трети спрат надолу. Плюс, а долу друга камера клана, ка паѓа. Да. И тука Жика, еј, шо биде, как биде, знаеш, фейк реакција, Да, бе, плакање, да, во да, тоа. да. Видеото Да, да. 15 илјади. Бе, за ништо. И викаме как да врниме, знаеш, как, као да се врне тоа, нели, пренк. Така, бе, така. Купуваме кукиште од компјутер, празно, фул. Да. И јас баш тогаш бех си го купил новиот компјутер и он демек да ми го фрле компјутерот, а уште не знае, ја не бех објавил видеото и си купив Да, нов компјутер. а, сфатив шо е. И Така, он и? ми го зима компјутерот, од тераста ми манува. И тука 6-7 илјади views, па така, вака, и как ти кажам, тие што се пренка, без разлика дали се договорени или не се, секој пат има Се views. гледаат, да, се гледаат, да, ама сега да, глупто да. е што јас сум, на пример, у Скопје, оно в Гевгелии не можеме да снимаме, разбираш, нема. Точно, Не, точно, не е тоа, точно. тоа, знаеш, Да, сега, да, да, додека се да. врнам, кога да се видам со моите, А кога да снимаме. Тука си плюс сам, немаш со Да, бе, кој да, да снимаш. да, бе, да. Плюс Цимерот Да, ќе да, биде да. тука, ама он музика прави, уче, јас Да, бе, исто да. академија, видеа. Музика, бе? Шо? Да. А, па пушти, бе, нешто. Не сега, ај. После. После, после, да, може. И тоа ми беше финта што тогаш скечав то, мислам и ден денес немам испробано, али буквално пред карантинот, Да, да, да. 2017, 2018, тогаш, значи, се пука скечеве фул. Само никој пат, а, исто, знаеш што се гледаше многу? Вистина врс реалност или как беше тоа? А, Вистина Не, не, не. врс Не, не, не. Инстаграм Не, или не, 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 не. Као реалност врс замислено или така нешто, или не знам как А, беше. Знам, знам, знам. Како си го замислуваш ти, да, и врс како е реално, да, да, да. Тоа беше многу јако, Да, исто и и тоа имаше прегледи. Тоа беше Исто, гледано многу, да. Знаеш што беше еден период беше кој гледано? ти уф тренд. Многу Кој? беше уф тренд тогаш тоа период кога Бака Прасе почнуваше да снима оценување ваши Инстаграм профили. Идеме као оценавиш Не сум женски, гледал женски тоа. профили оценавиш, па не знам што им давиш мислење. Не сум Па не гледал. знам, тоа беше тоа. Како Сергеј Варошија, Е, буквално, нешто и као им стил. давиш коментари, као добро, Е, дупе, тој нешто. колку беше гледан, брат. О, Не Сергеј. знам, ама гледам за станапа, пак почна гледам са па сниме. Сергеј? Добро. Сергеј снима сега пак и има некое шоу и Ја. Пред да го поставам наредното прашање, сакам да се надоврзам, многу кој ти гледа на шоу, а никој пат не сум го направил, не сум имал ни можност, ниту муда. Испаѓаш Муда, да, да, изводи тука. Испаѓаш во јавност и правиш видеа, пример, пренкове во јавност или анкети, или као продолжија песната или Кисел слеп. Тие видеа многу се гледаат, а никој пат не сум имал смелост да испаднам да и правам. А, јас можеби и сега така не е, пошто малце го изгубив она јутуберското, знаеш, без срам, без, мислам, јас се уште немам срам, ама порано немав срам ни да влогам у кам, за да се речам, она, сега малце ми е срам, сега. Добро, позрел си, постар си, Добро, ама и долго време не си се бавил со тоа. Ради тоа, да, мислам, сакав тогаш за да снимам пренкови со strangers, но многу, брат. Многу, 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 работа е што немам со кој. Знаеш што, Немам со знаеш дека кој, добив кој, јас мотивацијата за такви пренкови видеа, Стој, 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 стој. Што? Престани да снимат аудио. Стој. До кога? А, и 101. 101, а там колку Да, ама минути? стои нешто закочено, стои се. Е, па, Ај, ај, ви види до До кога има лафа? До која сме. Е, Арда, ќе со телефон, па ќе Сега знаеш. сме закочени, стои. О, шит. Ако не се сейвне, брат, ова ти го Не, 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 пикам не. у гъс. Во најакиот подкаст, брат. Илјада проблем. Ама добро, битно го снимаме 101 минута. Добре, добре. Да, само да ми дај да можам да земам ко Јас морам да MP3, ко пробам вав, ко Не, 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 не. Не, да го Да го Не, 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 не. Портнеш. Графички. Да, ама закочено е, знаеш. Не, не, да, Знам, рестартирам знам, графички. фак. Стартира да више. Можеш? Па не дава знак. Чекај, чекај, не, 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 доста. Ќе се врати во нормално, бе. Ако не се врати. PC-у е твој или твој? Не. Твој? Моето в таа соба. Шит. После сега ќе може да видиш, да одземеш. Ајде, бе. И шо вика се? Шо вика се? Па дај да се опрема и телефонот и тоа. Па стисни стоп, па ќе пуштиме пак. На камерата не знам стоп дали има, нема таму. Стопири, после. Не, ми се случува, брат, многу. Ама многу е Брат. глупо сега там 101 минута за Веруј ми, сум снимал пола сат клипче, брат. Брат. И пола сат клип, окей, стоп. Идам на Sony камера, место да го Добре. избришам некоја си грешка, delete all. На крај. Ушите ми. Може? Ајде. Ајде. Може? Не, овде бити, ама. Добар ден, џинџери, и добро дојдовте во новото видео. Тука сме со Лаки Царе. Чекај, зашто си ти уствари цар? А пошо Цар. Цар Лазар не го знаеш? Што освоил империи? Кои империи, жити мајка? 1300 пред нашата ера. Гевгелија, дева мало. Што знам? Иде ти еден Кока-кола, ама фати не изживеам. Уште еднаш, бате, Кока-кола на подкаст не пијам, бате. Или негазиран сок или Вода. Вода. Нема шанси, ова ем ти. Пивце, бе, брат. Пиво на секои 15 минути у веце. Тоа работат, не пијам. Е, ни па ја, тоа да ти викам, ама со А намерно да кажем за да не се напиеме. Да. Може ли? Не ли се тоа? Сакам, ама и Ај, спорби Лаки нешто? Пошто ќе стои на мене до крај. Ја. И ради тоа ми е страв, као сега ми се свиѓа, може би кога ќе сум 35, не. Јасно, јасно. Не знам, јас па не се замарам. Ајде бе да ебам бабла. Ај. Ајде, шо, преди лафам уста пејна ми води. Ај. Ало, 120 минути збори, тука, брат. Мајката ми се ебеше. Ништо нема. Ништо нема, еј. Може? Срам да ти е. Ти си крив. Не. Може ли? Имаш ли телефон и камера? Баш за прв подкаст ни крашна FL на 107 минута. Мамето ни го еба и немаме аудио. Моментално па пуштиме одново и затоа до тука немаше аудио, што значи ем за Венкот, ем за мене, ем за вас ми е жал, пошто као го најавував прв подкаст, го хајпах се, го виках Винкот да дојде, време троши се, Абе, на крај да ни крашне програмата. Реалноста е шо он, пошто сум прв и сакаше да овој подкаст со Винкут изгледа срања, брат. Реалноста е тоа, све знам. Намерно стана, намерно избриша све. Признај си, брат. Јеби га. Страна, најискрено. Шала на страна, уште ќе ме глуми, му станам тука. Земам со микрофон. Со става. Е, да, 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 да. Боксинг меч, сакаш? Тоа нема во Македонија. Нема, нема, ама брат, реално. Јас сам да се тепам с него, нема спор. Да, брат, ама ако се тепаме ти и ја, кај? Видиме. Јеби га. Ти, знаеш, никад се не знае. Ти бапнам една. Да, вистина, вистина, вистина. Може да организираме еден боксинг меч. Може, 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 може. Треба да има спонзор. Уличен? А? Уличен? Земеме на сред плоштад земеме, се ставиме. Охо, да, да, да. Да, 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 да. Anyways. Продолжиме, да, да продолжиме со последното прашање. Финтата беше, Браво. Интернет порталите не те постираат денес, не можеш да имаш придобивка на YouTube. Дали нема да имаш клаут, дали нема да чуат за тебе и така натаму. Па не, не. Реално, порталиве не те ни ставаат, брат. Реткост, реткост, брат. Значи, Ама и нема ни придобивка, бе. Нема, брат, многу, да, да, да. Све што ставаат и све што гледаат е само старите гледаат, мајка ти гледа, брат, дури ни таа да ти имам. И све што ставаат е по... Ти стара е мама, затоа мајка ти. А не, стара беше, не, 35 сигурно има. 45, добро. Да, мислам. 39. Е, Има време до 60. Мајка ни е 50, бе. Па добро, и мама. Friends. Да, да, да. Може за да се Friends. Генерација Z. Да, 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 да. Абе, све што ставаат е само за политика, за Али Ахмети, за Заеви, сваќаш? Значи, досадно е, брат, стаи нешто, пренкови, глупости, јутубов, брат, смеа. Фали тоа. Само ако, ето сега најискрено, колку сака нека се луте некој фан на Лазаров или небитно, гледам во последните пет-шест дена го објавија него заради тоа што направил Carpool Karaoke со Next Time? Не бе, со тоа Апасиев, од Левица. Апасиев, да, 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 да. Пред тоа да го објавив, тоа ти не објавеше со Апасиев, или битно ти објавил со Апасиев и ај као политика. Ама со, е, па тоа ми е мене, пошто со политика е, ме разбира. А кај се да го стават на, не знам бе, брат, шо имаше шоу некое или И со Фокс прави, со Мили прави, со УФ Србија оде, со не знам кој прави таму. Да, бе, да, да, да. Со Дарко Алфа. Знаеш дека ја, бе, ја уствари правев прв? Да, бе, со Иван Ајнштајн. Со Иван. Со Панчо. Со Панчо прави. Со Панчо, со Иван, да. Се возиме со, леле. Имав снимано уште две, ама ги немам следно тие, пошто драма дое и толку, вижам. Крај. Ке тија. А иначе, Да, да. Дали, Че, шо? Лаки не го снима. А, не, не е проблем, ќе лафну таму, готово. Винко, ти снима ли? Да, сега пак те снима. Е, па давај, Праши нешто таму. Не, чепкам ништо, ја Винкот гледам. Не бе, брат, ја бе го. Чекај, ај, стај го преку ово. Реков, без кабел да не преш ништо, тоа е стар кабел. Тој не, ќе правам. Ќе купна кабел да мој во мајка. Ефтин, брат, не е. 500. Тоа му велам. Да. Ајде, бе, ќе купам. Абе, сега си дал 35.000, па за тоа едно. Да. Сега ќе те питам, се снима, не се снима, да знам дали да го, не, добро. Не мрдај. Вака. Не, ништо не очекувам кабел. Сега ќе те питам дали македонската сцена има, како ти кажам, има Хејт, не, да. Не, не, не хејт, него, како да кажам, дали има можност или дали има сила да го издржа контентот што се снима во Америка или во UK, без разлика. Пример, Tinder, Странскиот. Blind dating, 20 women, Да, Дали, да. например, мислиш дека има жени Фали што се тоа. пријават Да. 20 жени против некој или Брат, као оценување но. на пример шест души облечени во Да, облаки, као да, препознај го да, црнецот да, или да, слично. да, да. За две-три епизоди жени има. За поише од тоа не, пошто ќе речат не, мислам, Не, со оглед на тоа што ќе видат каков контент ќе се заебавиш и кажам не, фала, не сакам. Но може ќе има некој што се пријават што нема да не знае. Види, брат, овие што се инфлуенсерки, брат, земи ги Марта, Ицтеа, Ана Стојанова, брат, значи, Има, сеќаш, има. Не, ако би правил јас такво видео, никој пат не би викнал познати личности. Да, сакам некој, да, да, да. Може за да се сними, ама дур најдеш, брат, пет девојки. Платиш што ќе дојдат, сигурно ти е така. Да, бе, да, ќе, да, бе, да. Друго барам едно јадење и пијање да им дадеш, ма разбираш. Да, бе, да, да, не си конј, да, бе, да, да, да. По пеевче од човек, хајде. Абе, не е битно, него пак ти викам многу пари. Да, бе, да, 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 да. Што викаме, па ништо не правиш. Ми не мора. Нормално. Спонзори, па некоја пара треба да има. Да, ама шо и да е од тоа, ќе се гледа многу. Да, да, да. Ќе се гледа, брат, многу. Веќе ќе закачиш и спонзори. Да, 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 нормално. Нормално, да, да, да. Нема ти треба твои пари, разбираш, ќе си јадат спонзор. Јап, јап. Ништо, во главно тоа е тоа, истрошиме 120 минути или не знам колку минути, али ето, за жал најеба аудиото, се надевам, не се надевам, него ви ветувам. Не лаже, најеба сам. Добро, да, не бе ме истестира, бе, добро. Не, шала на страна, не знаеме как дојде до краш на Се случува, ми се случува мене 100 пати, не бе, сега него, Искрено, луѓе сме. Криво, пошто И ме ми се плаче. Прв пати сега ќе испадне кој ти ето хајпах, нели, што бех во Филип Реј, ја хајпах емисијата, мислам, подкестот, го викнах Винко до тука и дето се тоа, зашо за на крај да крашне на 107 минута и сега не знам дали сниме, дали не сниме, али во подкест. Снима ли бе, брат? Некак битно да Тебе да, него не. Не го враќам, не. Па да се ајбо в гзу, брат. А бришко тука ти е. На, ево му, ево му. Не, бе. Ништо, бате, се гледаме во наредно подкест емисија. Чао. Поздрав!